Значи, јас сум спремен сега овие неколку години да умрам за плување. Че еле сигурно и после тоа. Ја на 20 пак сум млад. Никој не може да те разбере, да знаеш. Никој не бил у твојата позиција, што ти си еден. Еден од еден у Македонија си. И никој не може да те разбере, не бара. Не може. И сега немало. Тој си. Како изгледа тој успех? Медалја на Светско или на Олимпијада. Тоа ми е онака успех што стварно ќе бидам задоволен. Веќе ги помислив границите кај нас во Македонија за плување, а сакам уште, ова не е ништо. И сега како ја ги поместувам границите, тие позади мене. Да ги помислуваме заедно. Тоа е многу добро, ова се нема десено од времето на маленко некој така да повлече нагло со времења. Браво, ти си 16 години, јас сум 40 и у моментов сум инспириран. Кој сака нови мајци? Нови мајчки. Иста цена, исто све, си знаете, you know the drill. Да бе, сега пауза имате? Па не, а сега почнав пред две недели. Иначе имав пауза од месец дена. Ту многу бе? Многу тренерот не кеше ме гледа на трените, доставеше. А мислам... Шо многу пауза, многу? Па не ли е многу? Тама... 3 години не правив ни една пауза. И ја исто би кажал. 3 години немав пауза направи. Секој ден или? Секој ден. Сега нова година која не работи базенот. Добро, мислам, а недела? А иначе, недела нема. Недела е ден за одмор. Ама, тоа одмор, рекавери ваму, тамо и толку. Јако тренер исто би му кажал, после Олимпијада, месец дена да не си допрел вода. Да, отидов веднаш на базен да ги видам овие, што прават го искара готово. Те пркам, да. Нема шанси. И на одмора кој ти идеш не ми плива и у морето. Длабоко да не оди. Не, затоа се морчкав на морето. Пличак. Не, озбилно. Ти го испочитува стварно? Да. Месец дена? Месец дена. Крај паника ме фати, не може. Веќе вода ми фали, не сум навикнат нова. Е, тоа е поентата. Не може. Тоа е поентата на толку и долку одмор. За да ти се врати таа глад. Да, баш и моите ме прашуваа као сега ти со една тренинка после Олимпијада, кам не можам више, после ова нела, морам да се вратам на базен, не можам. Немам што да правам дома. Трчаш нешто ака сури? Па, кога бев на Олимпијада во Олимпиското село, нешто за... Не, за сега. А, за сега? На одморот. На одморот? Сува нешто, ништо не чепна, ништо. Па не смев. Ебе, не смееш. Сега, ја ако сакав да се скријам, ама веќе кога почињаме со пауза, нека биде пауза, дека после тоа нема што. Ни сува, ништо, ни да не се исплати што се вика. Ништо. Тама си, ебе, 16 си? 16. Уште си 16? Да. 2008 е тоа? 7. 16 години тренинг... Ке пуниш 7. Да. 16 години тренинг е пред него. Да. Минимум. Што ќе му биде 3 дена, дали ќе потрчал или не? Абе, да не се мрднеш, да не те ја дзензам после 3 дена за тоа. Епа, што знам, јас сум тип што лесно се враке, втора недела веќе, као да не сум правил пауза. Така да и тоа не дека ќе изгубиш ти кондиција, него да спекна, да не се мрднеш у главата. А, не, тоа не. Малце се мрднав последната недела. Да не сакаш и вода? Не, можам тоа. Епа, ај живели. Ова ти е безалкохолно. Добро. Не ги труеме. Олимписко пиво. Си измислам рекламијата Баварија, никој ништо ми нема кажано. Сите олимпици пијат, па. Па сега. За толку не смееме да лажеме. Да. Нашите беше. Значи, веќе си почна со тренинци. Да, почнав. И сега имам да тренирам до следна година Европско и Светско јуниорско. Тоа ми е цел. И сега, до тогаш нема правење ни пауза. И да сум болен ке одам на тренинг. Значи, тоа ми е... Немој болен да одиш. Бетер ке си направисам. Значи, не знам, сега оваа година со Олимпијадава не заврши како што планирав. Ама затоа следнава година сум убеден дека ќе помине добро. Сум сега. Како планираш? Со тренинзи. Тоа е све што треба да го направам, ке го направам. Не, за Олимпијадата викаш не помина како планираш. За Олимпијадата не помина како што треба. Сега, не знам што се деси, ја го дав својот максимум, ама не знам, валја денот не ми беше, со Олимпијата бев многу спремен. У живот не сум бил поспремен. Значи, 2 месеци пред Олимпијата, ја една работа не направив како што не треба. Секој ден тренинг, ше сабајле, се враќам, припреми, спиење, јадење, се тоа ми беше перфектно. У живот не сум се фокусирал, поишам плюење. Доаѓам дента на трка, излагам на старт тамо и мене нозата ми се пресекоа 32.000 луѓе. Од трема или од... Трема, јас од трема скрос се блокирав. И, значи, джабе сум бил спремен. Прв пат ти се дешава така? Прв пат. Јас со трема обожавам да идам на трка, дека ми помага. Трема како трема, адреналин, мора, адреналин. Ама ова беше трема, значи да ме стресе скрос. Немав сила, мрднам. Ја на првите 50 метри бев као, тук ја правам уште 350, немам шанси. Скрос, нози, раце вака ми се треса. Колку исплива на Олимпијада време? 4-5. Најдобре ми беше 4-2. И тоа исплив скоро во пун тренинг, 3 месеци или 2 пред тоа. 3 секунди на таа дистанца не е страшно. Не е страшно, ме бев спремен за многу поише. Сега 4 чекувал испод 4? Да, испод 4 сигурно. Сега веќе не е сигурно, дека не исплив толку, ама ќе биде сигурно за некое време. На тренинг фати некаде испод 4 никош, 4-2 не. На тренинг немам плива на како штопинг, ама како пролази, сега стотки на пример имаме. 4 по 100, темпо 400. На пауза минута 30. Имам поише пати испливано испод 4. Тоа е како штопинг го преме. Дека како трка не може никада да биде ништо како трка. Освен ако не си баш на надпреварот. Добро, да, се тоа адреналин и малце. Да, друго е. Ма не мислам, овие пески што трчаат ги тестираат, вајда полесно е на пески, да. На дужина е. Ама на дужина е друго скрос. Ако си на трка, дужина ти е баш така, ми се деси сега во Ниш, прв пат се пријавив 1500 крал. Кај тоа требаше да плеам на Олимпијада. Ама Ниш не беше квалификацијски за... Тугачки стази ти обварат. Да, таа е најдолга во базен. Бро. Да, и ја не сакав да плеам таа дисциплина, тренерот нешто, ајде, пробај. Која, 400 не кеше? Не, 1500. А таа не кеше? Да, таа не кеше. И таа требаше да плива на Олимпијада, ама Ниш не беше квалификацијски за Олимпијада и ако не е, не може да пливаш. А зошто таа си требал да пливаш? Па, така, да пробам. Да видам како ќе биде. Дека пред тоа си цепав 400 уште од мал. Јасно. Да, и си цепав 400 и цело време бев таму доминантен, ама ајде да правам 1500, дека тренерот ме гледа дека сум добар на долги дистанции, можам, баш сум издржлив. Е, ајде да пробам, ја не сакам, па ајде да пробам и прв пат трипнав на мал базен. Он ме бутнав апсолутен рекорд. Ја останав без борови, тоа ќе викам ајде. 25-20. Да. Апсолутен значи сениорски категории секакви. Од кадетски до апсолутен. Кадетски е до 15-16, младински е 17-18 и апсолутен е... Значи као кадет буташ државен рекорд без разлика на година. Тоа ми беше и прв. На таа дисциплина што не сакав да плеам. Прв пат рипаш рекорд? Прв пат. Чии беше рекордот пред тоа? На маленко. И го бутнав... А, маленко сите дужини јеби го. Да, све. Ама го бутнав за 10 секунди. Првиот, да, што е многу. Сега не е ни мал. Од несакање. Од несакање. Значи, викам, ајде, и следува Ниш, тоа ни е крај на трн, на 18 декември, тоа е баш пред нова година, колку сме спремни, толку. Се пријавив претходниот ден 400, испилав 2 секунди послава. Сега 1500, не очекувам, значи баш ништо. Следниот ден, 1500, прв македонски испилава испод 16 минути, 750 фина бодови, тоа време беше тогаш во свет до 16 години, четврто или пето. Светско? Да. До 16 години, четврто или пето. Ја тука, викам, ништо се преместувам, 1500, ама следната година, како ми тргнав добро, не можам да го повторам времето, ама пак ми рекоа дека не можеш да пливаш, дека не е квалификацијски. И нема врска, да се пријавив 400 на Олимпијада и испадна како што испадна. А што значи квалификацијски? Па една година пред Олимпијада има неколку надпревари што се тука или во близина, било каде, се квалификацијски за Олимпијада. Се поддржани, фина рангирани? Да, се фина рангирани според тоа... Но сад бодови таму за Олимпијада. За ИОК се. Тие надпревари се поддржани од ИОК. И Ниш не беше, ама затоа во Дубровник исплив 4-2. А Ниш не беше поддржан, аха, затоа не ти се, да, тоа значи, окей. Да, и затоа не може да се приема 1500. Но, мислам, да. Е, сега за наредната, а такоаш 1500 или пак 400 ќе се инатиш? Па, пробав, и двете ги пробав, и на крај ми испадна 400, дека боље ќе ми. Исто си го повториш. Париз бориш. Да, Париз. Значи се после ноа мислам. Да, што ти е у глава за Елеј? За Лос Анџелес. А, се, а тоа ќе видиме. Или рано, 10 пати ќе се смени. Уште сум мал. Гледај, 16 до 20 колку има. Уште расте. Многу. Многу слично. Иначе ја у моја глава пливачките дистанци за да си правам паралела со атлетика си множам по 4. Оти така некако е, са не баш заобиколуваш. 4 минути е као майл. Да. Како он е средно пругаш у атлетски што е 1500 како трчаш уствари. Тоа митови се раѓаат од какви великани имаш на атлети на тие дисциплини. 1500 според резултатот е како веќе 5000 да трча. Што да. Пази во атлетика 1500 метраш е секогаш неверојатно добар 5000 метраш и обратно. Така и кај нас под 1500 имаме 800. Слушам пливачот да. И упливање има некоја чудна конекција измеѓу 400-ка со 1500-ка. Да, така е. Па дека 400 е дисциплина која ти бара и брзина и издржливост. А 1500 бара и издржливост. Ама ако си доминантен и брзина, ти можеш многу да издоминираш таму. А овие што се маратонците, во пливање што пробуваат 1500, потешко им иде. Они немаат брзина. Они дур тргнат, нив им заврши трката. Ама тој плива два живота. 4.05 исплива ти 400. Да. Мене знаеш колку ми е 400? Еднаш единствен 29 нешто. Умор. А ти не си пливал што си правил пола сат на 400 метра. Не, 23 нешто. 29 место бев од 40. Те носело водата онака, случајно. Ја бев пресрген што исплива unbroken, без да застанам. 1-2 воздух, 1-2 воздух. Добро се, со 10 тренинга. Ја имав некај 6 и нешто. 4 минути е многу брзо бе тоа. Па... Колку беше првиот златниот? 3:40.41 беше првиот. Абе, апла кода слушам на милја атлетски резултати. Да, 3:40.41. Тоа е за 401 секунди од светскиот. А светскиот не може да го повторат, дека испливам во тие купачи што се... Фелпс времењата 2008. Епо, да. Насаш им ги правеше, па ги забрани. Тие и ги бутнаа сите светски рекорди што е можна и толку. Чека Фелпс да не ја земе осмата Чавич. И сега глупости, сега више таа опрема не може, а рекордите останаа. Наса им ги правеше. Ама сега ако не може опремата, враќај рекордите, како? Како со допинг може една година, следната не може. Да, ама затоа сега у последно време, последните неколку години пливањето, значи страшно се подобри. Од 16 години веќе стануваат. И што мислиш дека е причина за тоа? Тренинг, боле хемија. Боле хемија е сигурно. Значи без хемија, овие што се врвните не може да се плива. Дека сега сите знаеме колку е можноста да испливаш на 16 години, сега колку и да си истрениран, не можеш. Ама сега добро, тоа они си знаат. А што хемија мислиш дека некои допинзи земаат или легални? Сега допинг многу лесно се чисти. Сега има многу Олимпијада? Да, мислам тоа се прави пред Олимпијада, кусне колку време. Баш кога бев со еден доктор сега пред Олимпијада и со него тука тестирање, трчање на трака, на висока надморска височина и он е доктор и баш со него збориме како пливаат на 16 години. Сам има еден сега турчин, тој е многу ја како пливаат, сега вика он може тренира, ама има многу што ги фаќаат. Само тие не ги кажуваат дека ги фаќаат уопште. Зашо? Па ги фаќаат во државата и ги штита, да. А државата ги фаќа. Да. Тоа се тешки бирократија. Имаш национални допинг агенции, па имаш интернационални, па овие едни стандарди, овие други, па кој што пријавил, па what the point. Тоа е... Имаш онаков биометрик, како си ка оној пасошот за антидопинг, како го вика? Не знам. Јас сега правев прв пат допинг тез пред Олимпијада. Значи ти немаш онакви рандом ти звонат са бајле. Немам, уште го немам. Значи го немаш што е пасош. Да. Тоа можно е да не смее испод 18 години. Тоа кажа дека малолетен е. Да, и дека сум малолетен, уште прв пат кога правев, ми рекоа без тренер, без родител не смеа да ти направам. Да бе, добро. Да. А ако не смеа да ми направат, автоматски паѓам, така да. Секако мора да ти го направат. Ти правеа на мочење или на? Да, на мочење. Гледаат уште? Гледаат. Ја кога гледа директ, така мора да гледа. Ја кога прв пат ми дае, ја мислев сам си влагам, си за страна. Да. Ја влагам, тој ми отвара врата. Кото не мочење, да. Ти му викам уште 2 сати, сега ќе се не може. И 2 сати се ефме на Бориси. Ја си вртам надвор. Си вртам надвор клучи ми вика не може на 5 метри од мене. Морам да те гледам. Да. Тоа не има јасно на луѓе. Нема шанса. Не знам дека е така, многу е непријатно. Сите мислат и не му е јасно дека мора да ти го гледа. Знам. И тренерот дури не смееше да мрдне. И они имаат разбирање, човек, знам дека не можеш да мочаш. Нати 4 шишиња, пиј ги, љокај ко ненормален. Не те брзам, не се осеќај под притисок ништо, ма ја морам да те гледам, сваќаш. Да. Правијан или финти, кондом ќе напуни со чисто лакво. Па затоа почнаа да гледаат. Па дупче лакво, па да изгледа дека мочаш. Затоа почнаа да гледаат. Или го брца позади, па стиска со газот, а бе, свашта. Абе, чек ти, да не навлагаме, порно да не ни знае. Не знам колку знае, порно да не ни знае. Да бе, полна работа. Да толку ќе идеш за... Ева, стварно не сум го слушнал. Да бе. Да, браво. Че па добро, тоа сами е јасно зашто ме гледа. Што има поголеми. Мора. Мене нешто ми е интересно, спомна тренеров осеќал некако, знаел дека да, многу ќе ти лежи 1500-ка, ти ја пливаш, правиш што правиш. Ајде се враќате на 400, ама вака реално на хартија, ти сам за себе. Што мислиш дека во овој момент од перформанс аспект стварно ти лежи? Физиолошки некако, анатомски, зашто си? Јас психички не бев убеден на плеја 1500, дека ми е тоа многу долга дисциплина, а која се долги дисциплини прашање, јас тука се губам дека и психички паѓам и се. И 1500 трапила 16 минути вода без да прекинеш, и сам си скрос. Ја, тоа е травматизирано од пред тоа што пливање, че нема пливам, нема шанси. И ме убеди, ајде, пливај. А он ми е тренер, значи он ми е прв тренер. На 5 години кога се запишав, истиот тренер ми е. И единствен. Добро, ќе се вратиме на тоа. Да. И он ме знае како дишам буквално, и он знае што ќе испливам, а што нема. Сега, он ми вика пливај, лепец. Јас не сакам. И цела година се натегаме пливај, не пливај. И на крај, и последна, пливај. Испливав. Значи, не ми се веруваше, ја викам готово, сега 1500 пливам. Следното такмичење испливав послаба, викам пак не пливам. Па пак испливав подобро. И така се вракам. Денес ако го прашам тренерот твој, што ќе ми каже он? 1500. Он мисли дека ти си за 1500 правен. И технички, физички. Ама ти уште не му се даш. Уште не му се даш. На Олимпијада 400 си излеков на крај. Види, има и тоа позитивна страна, да останеш во 400 што подолго можеш. Да. Па може би некојаш понатака да го направиш свичото. Ти сигурно имаш уште простор за напредок и од аспект на брзина и снага. Набилдај го тоа максимум, па после продужи. Па да, затоа што сум мел, јас сега уште на државно ќе плеам се. Значи, и ќе видиме што највише ми лежи. Сега последниве неколку години, дека меја прв рекорд го бутнав на 200 мешана. У најмладата категорија. Тоа ми е прв, втор ми е на 400. И мене технички, како ми спремило од мал, јас сум створен за 400 и за 1500, дека пливање 400-800 или 500, како и во атлетика, се многу слични. Да. Само кој може да ги издржи. И така и се тера, значи ако пливаш 400, пливаш 1500 сигурно, нема бегање од тоа. Ама 1500 кој ќе поднесе психички, тој ќе плива. Да. Зашто не би ја поднел психички? Па сега почнувам дека не знам, ја бев истравматизиран од овие други што пливат, па не знам, ја како мал дужини, многу дужини. Да, ја ке слушнам како мал имав таш 13-14 години, леле колку беше тешко, ова по 20 минути пливаме. Добро. А ја бев навикнат на кратки дисциплини и таму. Пак не си спринтер? Не сум спринтер, ама си ги сакав тие пократки. Колку километри ти треба за 400 да трчаш на тренинг, колку за 1500? Исто. И упорно викаш трчаш. Пливаш. Па сто пати атлетика, трчање. Значи исто. Па што е тоа страшно? Па трката. Повеќе паузи има меѓу или нема за тренинг? Нема тренгот исто. Може би нешто километар малце поише, ама тоа не ти менја. Не менја ништо, 90% исто тренгот, 99% исто. Ама трката тој може малце интензитет би вовел. Ама трката е еднаш на колку време? Па зависи. И па се кој ти лежи? Ако ми лежи цело време, да. А ја не можам да поднесам кога ги исплям послава. Тоа ми е, значи... Добро, бе. А на 1500... Кога пливаш на такмичење? На такмичење? Да, сигурно. И после не анализираш? Анализирам. Ама таа што е послава, таа најтешко се анализира. Ама таа највише треба? Да. Таму си сгрешил? Да. Ама на 1500 кога ќе сгрешиш нешто, тоа се вовлекува низ целата трка и на крај испаѓа 10 секунди послаба. Ако ќе видиш 10 секунди послаба... Добро, се на таа дистанца не е мало. А тој што разбира знае дека не е многу. А 1500 не е, затоа ми е, ако е исти тренингот, нема трауми, исто е гадостите на тренинг се тие. Ама не е исто, бе, човек. Глеј, не е исто дента на трката. Психички, да. Психички да си кажуваш. 15 минути треба пливам без прест. Ама не. Од момент во момент. Да. Од момент во момент психички кажувањето давам максимум, нема разлика. Дали 4 минути си кажувам давај максимум, подинамична трка. И 15 нема разлика. И тоа е тоа што исцрпува. Ја не можам 15 минути да си кажувам да. давај максимум. Сваќаш? Ти не се штедиш. Не се штедиш. Еј, ќе примам 15 минути и првите 4 не дава максимум. Исти е 500 и на 400 и 1500. Не е исти 500. Ама сличен. Психички што си кажуваш на телото е исто. Психички се заморуваш. Психички веќе не можам да си кажувам макс. Ама I don't care, идеш на Олимпијада, не на... Не пливаме рекреативно на Карпош. Епа тоа ми се деси. Ја, тоа е аспект зборам. Не знам зашто наоѓам многу сличности меѓу атлетика и пливање и просто разбирам. Да. Ти изгледа немаш осетено. Ја Олимпијада ми у главата и се ако идам ја да сум подобар на таа ќе умрам. Епа затоа плев. Не, тоа држи у вода. Он не, вика, зашто он не го преферира, е заради психичкиот аспект. Точно. Тоа му го сваќам. Подобар во тоа, јеби га, тоа е психичка, но ќе го поменеш, ќе видеш и појак заради тоа. Да, ама се стекнува навика како таа. Значи, како со трчањето. Првиот пат ќе пројде, после тоа е секој пат полесно, ама... Адаптација на време, адаптација на трка, на метража. Да, тоа ми се деси во Австрија на Multinations. Да. Во април бевме годинава и тоа е прва трка после Ниш 1500. Јас тука спремен, горам од желба и од сила за медаља. Тоа да ми биде прва медаља. За 1500. За 1500. Заопшто за европски надпревар прва медаља. И се спремам. Ја првите 400 метри ги пливам скоро колку недоброто време на 400. Толку гледаш, не можеш. Значи гориш, ликуваш. Нема зашто немаш тренинг за 1500, ги претпоставувам. Не, дека изгорев од желба. И јас го дав свет максимум до 400 метри. И после тоа после крах ти не можеш да мрднеш, значи тоа ја до 800 издржав некако и 800 уште ми стои тоа време најдобро на пролаз. Сега рибам 800, не можам да го повторам. Не можам. Пролазот на 1500 на 800 ти е личен на 800. Да. Ако надали за полумаратонот. Да. На маратон има подобар полумаратон него полумаратон која трча се. Ама види тука колку има удел психа тоа. Ама види сега тука искуство. Да. Пейсинг. Тоа ми беше втора трка. Втора трка евер и затоа првата исплив. Супер што си сгрешил си ја усрал. Топ. Да. Сега знаеш дека следната не треба да е. Тоа браво, да. Од тука ќе наоѓа, затоа зборам подобра е таа, заеби се голема работа, што. Да. Еле, знаеш кај? А мене исто истиот принцип ми доаѓа да ти го кажам и за тоа што ти се случило на старт на Олимпијадата. Закон. Супер што сега го доживеа. Полошо не може тоа. Сваќаш. Не може, ама тебе ти е осетено сега телото мускулно физиолошки тоа ќе го памти. Ти нареден пат и да почне да се случува, нема да те изненади. Да, не е непознато. Нема тоа шокира мене, дури таква реакција ми доаѓа да ти кажам, човек, супер, готово, get it over with. Да. Го доживеа крај. Од сега па дале. Да, па затоа и добро ми дојде Олимпијадата од некоја страна, ова ми беше на големо искуство. Како не одлична, не добра, него не може. Зборам за трката. Сега вака Олимпијада како искуство, ќе збориме после, ама најубаво нешто. Не после, ајде, фати се. Можам. Значи, Олимпијадата прв пат сега ја доживеам на 16 години и немам збори, значи останав без текст. Ти си најмлад у историја на Македонија? Да. Така? Да. Ја не знам 16 годишна тука да тука. Шекова у светски рамки е... Да, така? Да. Са, не дека е најмало у свет, ама да отидеш со 16, како сакаш, гледи. Нереално. И првото влагање во селото, ома, згради, тука Америка, Србија, Австралија, ја не знам кај да гледам. Јас сум навикнат пливачите ги гледам, ај на светско, и ми се досадив што ги гледам. Значи се палев порано нив, ама сега гледам Леброн, бро. Леброн, тие кошаркарите, ама последниот ден бар србите ги видовме. А за кошаркари не беа. Тие посебно се смејат. Да, ама и друг град беа, мислам. Да. 3 сати од нешто село. Влагам, гледам. Не знам кој. И кој беа ама атлетичари, гимнастичари? Сите спорти освен баскет. Сите. А само баскет беа со спешал тритмент. Да. И Дзокович. Добро. А, да, да. Дзокович беше опасен. Еди кажуваше за Дзокович. А ја го промашив него. Еден ден после трката отидов, еднаш и последен пат дидам на базен да гледам трки. Таш да Дзокович и го промашив. Значи не сум требал да одам на базен, се зезна. Вие отидовте дента пред отварање или малце порано? Како? Два-три дена пред отварање. Ја не ни бев на отварање. Зашто? Заради трката. Следниот ден ми беше трката. Да, бе, вие сте одма. Еј, многу брзо бе. Пливање одма почнува. 27. И ја бев решен, сега ако е Олимпијада, нема ми биде ни прва ни последна. Тоа е, нема да одам на отварање. Следниот ден јам трка и не отидов. Они супер си поминале, ама сега тоа е, ако ја дојдов да испрем најдобро време, не дојдов да шетам. Не дојдов отварање да гледаш таму кореографија. Мислам, сега беше после трката е се шетање, ама пред тоа... Е тоа да, прв си нема антиципиран, да, наста многу. 27 завршив, сега првите 3 дена малце од трката лошо, нити си излага од соба, ама после како ќе се опуштиш веќе е друго. И се шетавме и селото беше огромно. Значи, влагам... Влагаш првиот ден, гледаш Австралија, Америки. Ја не знам кај да гледам, они ме викаат со кофирите, вака гледам си, разгледам, они ајде, поврзи, ја не знам кај сум, ја си изгубив скроз. Павам автобус за до зградата, стигнеме. Ја таква нешто немам видено и немам ни искусено и мислам дека нема да искусам до сега на Олимпијада. Убаво беше вака, мислам, донарна. Кој знае Лос Анџелес. Тоа Лос Анџелес ќе биде со кревети, вакви душеци, онакви или нема врска. Сега или изводат овие големи. Да, беа тврди креветите, ама тоа не е нешто страшно, баш убаво се спиеше креветите. А гледам сите некои италијанци пливачи беше тоа што спиеше надвор на тераса, многу му било неудобно. За топло да, имавме еден вентилатор во соба. Немаше клима. Американците си носеа клими. Американци. Ама тие и душеци си не носеа. Се си носеа. Не, душеци не знам дека мора, некој ама носеше. Можна? Да. Некој носеа душеци. Ема можна да се. Нема кој други. Ама клими, ајсбед, се, они во таа зграда има се. Се што може да има еден објект за спорт. Тоа немаме кај нас во државата во цела, а они имаат тоа во една зграда. Олимписко село. Да. И влагам, и стигам јас во соба и он ме офрлам коферите и он ме излагам натра. Не можам да сеам, морам да гледам што има. Си земам в точак, си возам и гледам наоколу, седиме со еди, правиме муавет, како ова. Нас не се верува, останавме без зборови. Влагаме деаде, мајде, гладни сме. Гледам алкараз до мене. Гледам непозната пливачка до мене. Ја непријатно ми е, не знам што да правам. И сам седнам деаде. Ти седам нормално, строго, професионално. Јас сум тука до еден ця, кој ги вртинив. Така е, па што? Така е. Браво. И седиме со еди. И едва и чекавме следниот ден да си... Значи, моравме да легнеме. Тој ден касно легнавме, дека патено друго и немавме ни време кога да легнеме. Станавме одма сабајле рано, он на тренинг, ја на тренинг, после тренинг, цела шетња од Олимпиското село. Таа беше врв. После следниот ден пауза, одмор, па трката. И после трката веќе не се прибрува со ова. И кога ти дозна дека ќе одиш? Јас дознав дека ќе одам уште после Ниш. Значи ја бев убеден во себе дека ќе одам. А официјално дознав еден месец, не, 20 дена пред дојдам на Олимпијада. Океј, поправ кам прашањето. Кога беше убеден во себе дека ќе одиш? Ниш. Јас веќе кога го испеав тој резултат, бев прв во државата за многу. Значи немаше никој. Ама за 1500-ката збориш. 1500-ката. Ама и 400-ката не ми беше слаба. И со тоа бев прв, ама со 1500-ката бев убеден дека не може никој да ме стигне. И ако ме стигне, тоа ќе биде ептен малку и пак можам да го... Ти збориш од аспект на рангирање светско, вредност по подови... Не, за во државата кој ќе оди на Олимпијада. Не, ама, да, ама нели тоа го бираат као ние имаме една Вајлд карта за пливач. Две, машко-женска, да, нели? Женска. И од аспект на ти си убедливо најдобар пливач машки, од тој аспект ти нема кој друг. Ја ќе бидам. Да. 1500-ката ти потврдува дека ти си неприкосновено најдобар, ама тоа не е уствари, тоа не диктира са ја мора 1500-ка. Тоа само кажува, види, јас сум убедливо, најболи секако идам. И од тогаш, како што заврши со Ниш, имавме нешто. Една нела пауза за нова година, нека не работеше базено за нова година. Тоа стандартни се работи 10 дена. И после тоа се враќаме на тренинзи и само тренинг до Олимпијада. Ама ни ставија Светско во февруари, па морав да одам. Платено ни е прв пат, ајде ќе одиме. Иначе секој надпред до сега го плакаме. Самиот джеб? Секогаш. Прво светско, што отидов, беше Јапонија, требаше да го платиме брдо пари. А тоа светско ми рекоа дека ако не отидам, нема да можам да одам на Олимпијада. Дека мора да имаш едно престапно, да, светско за Олимпијада. И на крај, 2 месеци пред Олимпијадата го тргнаа тоа правило. А ја можев додам таа година место светско на ЕОФ. Да. ЕОФ ке ми беше мене супер за тие години. Значи најдобар надпревар, најголем, најуспешен. И добро го изгледа. Беше во Јапонија? Бев. Во Јапонија лани кога бев отидов со антибиотик. И добро, пак си исплав тука меѓу добро. Волен те? Волен. Ајде. Пак сум. Да. Да. Си пројдето така и после таа година имав светско јуниорско, исто прв пат таму пливав и одма уште првата година ги подобри времињата на 404 секунди, на 204 секунди, на 200 мешано 2 секунди, таму бев исто преспремен и од тој надпревар тоаш беше веќе сигурен дека сум прв. Ама сега не сум прв за многу како во Ниш, ама таму бев. Тоа е февруари 24-та? Не, тоа е претходната година во септември. Тоа е после првото светско во Јапонија. 23-та септември. Да. И сега ја завршувам со тоа светско јуниорско и мене Горан тренерот доаѓа ми вика: Никола, ние сме први за Олимпијада. Сега пазиш опреш, треба да се спремаме за следната година Олимпијада. И добро. Тука 15 години. Да, тука имам 15. Уште немам напунето 16. Ја викам на 15, добро. И се спремаме ние за Ниш. Се спремам за Ниш, потврдувам, значи времињата ми рипаат пак. И тука веќе готово, одам на Олимпијада, нема кој да ме стигне, само тренинг, па бевме на светско во Катар, таму се во пун, не во, да, во Доха. Таму се во пун тренинг, мултинешн со ова што зборев, што ми се деси 1500, таму нешто малце се опуштив, се до Олимпијада. И се спремаше само за Олимпијада. И испадна така, ама добро, такво нешто што искусив со овие тренинзи, на 16 години бев строго, значи бев професионалец од А до Ш, значи немаше нешто со кое сгрешам. Тоа кога го сгрешев, одма ми се враќаше овој. Ја бев убеден дека на Олимпијада ќе испливам. Што значи од А до Ш? Еден ден како изгледа? Станувам во 6 сабајла. Добро. Имам нешто доручек, мусли, овој. Одам на тренинг, таму се задржувам 2 сати во вода, пола сат да се саграм, нели, се враќам дома, бев вонредно, морав да отидам вонредно за Олимпијадата, се враќам дома, одмарам, имам апарати за опуштање, за опоравак, да, комплекс, масажер, чашки, одмарам, ке легнам да спијам, станувам, ручам, значи ручам, имам посебна исхрана, тоа ќе кажам, имам посебна исхрана од Америка, ја направив уште пред 3-4 години, таму се најдобрите врвните спортисти во Америка и оние прават таа исхрана. Не оние, него и оние се дел од таа исхрана, значи врз основа на ДНК. Значи си пративме тоа китови од Америка, ми зимаат китови, ги пракам Америка и ми кажува, значи за исхраната се за тебе, за мене се, кажува за моите генетика што имаме, како имаме во фамилија, моите сеат позадина кажуваат дали имате од двете страни канцер во фамилија. И тоа вака се да. Значи, таа ДНК ми открива се. После ручам, одам на тренинг, се враќам од тренинг, нешто малце одмарам и 10 у кревет. Идеш пак на пливање тренинг? Не, ова после вториот тренинг. Така, ама идеш на втор тренинг пливање, мислам. Да, втор тренинг пливање. А измеѓу... Суво имаш нешто? Да, 2 пати или 3 пати во неделата имам теретана. Ама тоа теретана не ми е мене сега дигање тегови, него за кондиција и пак за снага. Ама не е тоа. За шпинтерите, например, посебно им треба теретана. Да. За мене дуго пругаш, ако многу се напомпам, ке ми е многу поташно. Не, така. Да. И така 2 месеци пред Олимпијада. Отидов на припреми во Сандански со светскиот јуниорски рекордер од Бугарија. Таму, рамо уз рамо со него. Он пиле 3.44. Ја пилам од тој момент 4.2. Ја пилам до колена сум, едвај, тоа е највише што ми бега. На тренинзи. Тренерот него вика ова 3.55, 3.54, 3.56. За сега, тебе? За мене. Така, воопшто не ми бега, значи, многу сум спремен. И ние туку убедени, значи, само да дојде трката, ја притисок во глава си правам потајно, морам да испилам. И така уствари ми се створи тремата. Од многу желба и од многу притисок и трема дента. Значи, све се собра. И доаѓа трката, знаете више како што се деси, завршувам јас со трка, 20 минути после тоа морам да се вратам пешки од базенот до мојот ранец. Мене желудникот ми се превртува, оставам старите од плюење, идам во тоалет, се убивам од повраќање. После трка. 20 минути не можам да прекинам да повраќам. Леко стрес е тоа устори. Јас се тресам, не можев, као парче од мене извадив, целова тука што ми трема, све извадив. Само што завршив, си исповратив и готово, веќе бев како нов. Дали ти дојде, леле, дај сега дај ми да пливам пак. Сега дај ми ќе го партали. Ние планиравме после Олимпијада една нела следниот викенд доам на надпревар. Да го испилам времето што требаше да си го испилам. Го имаше тоа чувство така. Го имав. И требаше да се соорганизираше, ама на крај тренерот кажа, мислам дека нема потреба сега тоа да го правиме. Ова заврши се вака и здравје. Нормално тоа. Нигде не се брзаме, нема каде да за Мегдана. Да. Значи имам 16 години, не се брзаме, пројде Олимпијадата. И онака беше план само да испилам најдобро на Олимпијада и да искусам нешто поголемо во својата кариера, бар за сега. И сега следната Олимпијада, рековме со норма. Без тоа. Со норма, браво. Со норма. Пливаш со норма имаме до сега или Наташа Мешковски маленко нема? Има, има. Наташа Мешковски маленко имаат. Ама они ги имаат тие нормите порано. На времето кој имаш А и Б норма. Епа они Б имаат фаќам. Да. И за Македонија ја ги фаќам нормите на маленко времето и Наташа, тие сите норми ги фаќам. Ама сега границите во пливање сега нема А и Б. Се А. Б 70 Америка после... нормите треба ги бркаш сега, што ги имаат? Америка имаат... Добро, они меѓу нив имаат. 10 пливачи имаат со норми. Да. 20 нив идат. Сега со ранг листи, па има... Да. Сега сменето е сега. Скоро се смене. И самите времења се сменете, и самиот систем е смене. Зашто Мацко за Лондон, мислам беше, 2012, да. За Лондон, за 200 не фати норма. Бе. А за тогаш уште имаше така ајбе да. Ама тоа пред 3 олимпијади. Нормите прв пат ги направија вака за во Париз. Имаше за Париз се вака нормите. Птено ново. Во Токио беа нешто малце, ама за Париз беа стварно само А и тоа многу мала разлика од ајбе, 70 стотинки на 400 метри. Тоа не е ништо. Секој олимпијада си прави апдејт тој систем. Да, ама сега сите се жалеа, посебно пливачите. И мислам, кажано е дека за Лос Анџелес веќе ќе вратат до негде А и Б, дека ова само прва олимпијада има толку малце пливачи. Прва многу малце. Имаше на 400 метри мешан имаше само 16 дужи со норма. Од цел свет. Вау. Тоа е многу малце. Темпо јачен. Да. Многу. Тоа кога фатиш норма ти си да, ти си веќе финал, да, готов. Не ми треба тркава. Топ 10 во свет. Па бе, 16 души на 400 метри, тоа е малку ништо. Плюс еве нека дојат некои со вајлд карти, ама државите кои имаат норми немаат вајлд карти. И пак 25-6 души ќе останат на крај. Тоа се три групи за олимпијада. Ама чек бе, така нема ни квалификација што директ полуфинале пливаат и финале? Не, во 400 метри нема полуфинал. Само финале. Стварно? Фактичко тие 16-8 се борат за финале. Ама како? Не рипат 16 души у базен? Не рипат 16. Има две или три групи, зависи колку има со вајлд карта. И од најдобрите, од сите групи, најдобрите 8 одат во финале. Е, така да, добро. Значи има еден qualification round. Ја тоа го нареков полуфинале. Не, ствари спринтери бе. Qualification round и финале. А од 50 до 200 има и полуфинале. А 400-800 или 500 само финале. Да. Затоа и таа тешка дисциплина да влезеш во финале. Моите две дисциплини се тешки. Сега некој ако влезе во полуфинале, ќе бидам многу поуспешен, него ја да бидам 10-ти. Да. Јас сум 10-ти, не сум ништо, не сум прошол друга. Аби тоа е малце плански, знаеш, друго е да испливаш 3 пати 100-тка, отколку 3 пати 400-тка или 3 пати 1000, исто и во атлетика. 1500 дуиме и квалификации финале, тоа е затоа после 2 дена е. Спринтери бе ги имаат 200 души, 8 групи, ајде. Они имаат сабајле вечер. Толку име тоа. Да, сабајле вечер кај секој спринтер. Сабајле квалификации. Кажи му ти на Ингеприцен 1500-тка сабајле вечер ќе умрам. Ќе умрат буквално. Не можат, па затоа 1500 сабајле ако е квалификации, вечер нема ништо, следната вечер пак нема ништо и третиот ден има финале. А на 50-ка пливаш сабајле, вечер пливаш полуфинале, следниот ден вечер пливаш финале. Човек, повратил ли некој бе некад у базен? Има повраќање? Немам видено, ама сигурно повраќање. На тренинзи тоа 100%. А вака на такмичење. У базен се повраќа? Па сигурно повраќа. Ја јам повратено на базен. Ама во вода? Во вода. Пливам и од денешка ми стане тешко и повраќам и продолжуваш тоа. Но ти како ми раскажа, ама подсега, ние имаме, правиш две стотки на пауза, да, продужи трета, четврта. Повраќањите стрчалја? Чето не се опишува таа млечна киселина. Да, тоа е нормално, дури многу често ние повраќаме. Не можеш да си кажеш, еј, нешто сгрешив во кога јадев или што јадев, што сакаш прај. Да. Не јади, што сакаш прај, тој тренинг има да повраќаш. Ако си во макс. Ако го тој тренинг е направен за тоа. Да, ако си... Како бе продолжувате, позависи с повратам, што шлакнат... 30 секунди е пауза, треба да те чека в тоа. Пиеш вода, се плакнеш и... На колкава дистанца? По мене, ја најчесто, 3-4 пати што имам повратено е на 200-ки. Правиш 200-ка и тоа ти е пола стаза и сега имаш... Колку секунди да дотрчкаш што наредно. Почеток пак. Да. 200 он, 200 оф, што се вика. Јас имам исповратено многу јако, ама на вежба, ама на човечки напоред. И толку завршува. 10 минути повраќа. Ама не те чека втор, не те чека трета. Нека чека, ќе дочека еден сат лежев. Како шлакнат. Тоа е многу различно. Да, ние за 15 секунди завршуваме со повраќање. Да, наша во повраќање. Само повраќаш и продужуваш. Уште се журе, доплюкуваш нешто, плакнеш и трета, ајмо, четврта, иначе можеш да отвора малце вратите топло. Ќе се вратиме на најпочетоците. Го спомна тренерот, еден ти е цела кариера и почнуваш од 5 години. Мене ми е познато дека пливање многу рано почињаат. Ама ај кажи ми ја малце таа ептен биографска прича. Имаш нешто од твоите... Мојот татко е другар со тренерот. И јас како мал, моите не знае на што да ме запишат. Ја бев многу лудо дете, значи не застанував дома. И морав да дам некој спорт. Лудо мислиш активно? Активно, ама и лудо бев, правев бели очи, немав шо правам. И мој така е на фудбал, ја не сакам на фудбал, не ми се свиеше фудбал. Во школа играм цел ден, сега пак да играм. Ајде, татко ми вика, ајде на пливање ќе тоа днес. Викам, ајде, и одам првиот ден да гледам. Ја готов, викам утре доаѓам тука. И доаѓам на базен, уживам со тренерот, нешто се забаваме, се прскаме со вода. Ја бев прво дете кај него во клуб. Он беше као втор тренер на Вардар и он немаше своја група, помагаше. Ама дека ја преку татко ми и мене ке ме тренира он. И јас си се тргам на страна со него, си тренираме прво со една група на други дечиња од друг клуб и така се споевме и тренирам и прв надпревар он ма после една година. Он ма медаља. Тур 7 години си? 6-7? 6, одма. Имаме слика како тренерот ме држи во рака, после јас сум просто туста со ночари. Одма, прво такмичење, прва медаља, прв завршувам. Екам готова, значи мора да пливам. И пак тука си продужувам да тренирам, сега што сум мал, нема како. И на 12 години стигам и тренерот ми вика мора бутнеме некој рекорд. И во помлади пионери, најмалата категорија. И кам, ајде, и ние тренираме тука нешто, као се спремаме за рекорд, ја прв, одма на надпревар, бутам 200 метри мешано, случајно, не знаевме. Така и за вториот. Во тоа некое, што е пред каде те? Во помлади пионери, не, има помлади пионери, постари пионери и кадети. Ја бутам рекорд еден, следниот ден, уште еден рекорд, два рекорди прв пат, на едно такмичење. И тука веќе, факаме, сериозно, значи... Што дисциплини се овие? 200 метри мешани и 40 метри кал. Он ма мешане на 50 метри мора да смениш. Ова е 200, да, на 50 метри. А што тогаш ти на крал, делфин, прсно и или како сакаш ги. Не, делфин, грбно, грбно крал. А грбно, да. За кога се мешани? И мора да е тој редосед. Мора. Да. И завршувам ја 400 и 100 прв пат лева живот го бутнав за 6 секунди. Екам, значи има нешто до 6 секунди буташ рекордот. Да, на 400. А исто прв пат рипам. Прв пат. И добра, ајде завршуваме. Од стартови е подугачки ги пливаш. Да, од старт, значи 400 рипам прв пат. Спринтерски не си пробал 50, мислам кога дете сигурно. Кога дете сигурно, ама не ми лезе толку. Не сум толку експлозивен. Ваму многу подобро се снагам, дека технички сум многу нацицкан, значи перфектен сум. Технички можам да кажам дека одржава и надвор сум меѓу најдобрите. Пробај да ми го доловиш тоа, како се стекнува тој сенс на водата, тренерот нешто видел у тебе, ти се раѓаш ли со тоа, како? Не се раѓаш никако, него, значи тренерот уште од Кога почна со мене, он ма се заинтересира за техника, од американците гледаше, од Европа беа тоаш послапи, а американците беа тоаш исто технички, и австралијанците беа теа технички најдобри. И он гледаше тука, сега не знам што проблем имав тоаш, 12 години. Ама он ке ми каже како да правам на тренинг, ја имав таа интелигенција, се што ке ми кажеше за техника, се разбрав. Збориме најразни трилс. Да, значи он раката ако ми каже да ставам ваму, ја ќе ставам ваму. А мене ми веќе ми дала ваму и веќе сум навикнат. Ама следниот ден ќе ставам овде и немам проблем со тоа. Одма. И поред едно нешто па друго нешто и тоа се иде до перфекција. Сега имам ја пак мали грешки, ама у глобала сум технички многу добар и затоа и 400 или 500 ми лежат. 1500 ако пливаш лошо технички, треба си стварно многу спремен физички за да издржиш таа трка. Ќе исплива на површина лошото таму, нема криење ни да. Да. Вистина ли е дека пливачите што до толку се развиени технички имаат некое надпросечно, како ја чувствуваат вода, ти можеш да осетиш од вода до вода разлики. Да, на Олимпијада сега беше катастрофа водата. Сите пливачи. Пробај да го разбер, не знам како да го долови. Значи, прва базијан беше поплиток. Сите пливачи, прв пат, значи, поплиток е базијан, тоа на некој сеќа делува. Стандард некој. Епа имаш, ама на Олимпијада не знам до како. Штедат на вода. Не знам како, ја рипам, сега на некој му делува тоа дека си побрз, кој е поплиток. Ама кога ќе размислиш поубаво, колку е поддабоко, поголема количина вода влечеш. Прво Олимпијада, значи многу малце светски рекорди. Првите неколку година немаше ни еден. Значи времења послаби од претходната Олимпијада по 2 секунди. 200 метри крал пливаат по 2,5 секунди послаба. Мислиш дека тоа ради басенов? Да, водата сите кажа. И тој што бутна кинезот на 100 крал, тоа што зборавме со допензи, значи колку фатија? 70 спортисти мислам или фатија на Олимпијадава? Не, пред Олимпијадата кинези. Не спортисти, него сите кинези. Ги фатија на допинг и пак ги пуштија на Олимпијада. Не сме. Затоа се лутеа многу, некои не бойкотираа, не правеа, не поздравуваа со нив. А еден што го фатија, се валја ги пуштиле као они скрос прекинале со таа доза и ги исчистиле. Тој што го фатија, претходното светско што бе во Фукуока, рекордите на 200 градно ги направи по 2 секунди побрзи. Таш он прв пат никнува од нигде никаде. 2 секунди се изград, никој. Оваа Олимпијада послава по 5-6 секунди. Оде фатена на допинг. А тој едниот кинез, 100 крал рекордот го бутна за пола секунда. Што е исто бајки? Тоа е многу. 100 стотинки се тука. 50 стотинки го бутна на 100 крал. Тоа е на никој не му се веруваше. Прво никој ни муабет не му прашаше на тој дека сите знаат што е тоа. Рекордот беше 46,97 прво на бразилец, па го бутне на романец 46,80 и нешто, па дој кинезов го бутна за 500 87 и се од 87 го спушти скрос на 40. И се амин рушење нема готово, тој рекорд нема рушење. Тој се признава се џабе што го пуштиле чао. Не, ама готово не ни веќе фата на допинг, него фатија. Ама... Така, нам признае се. Да, признае си рекордот, нема што. И добро, длабочината беше различна. Да. Друго, не знам како да го доловиме тоа. Јас само имам слушано причи, ја осеќаат водата. Што им значи тоа? Има спор базен, има брз базен, ние така си викаме го себе. Не, тоа е не само до пливачот. Орли има поиш, што е ама се осеќа каде е водата. Како водата, он ја, и како да ја гушнува. Па јас сега ќе повлечам. Густината на водата е различна. Сега ќе повлечам, мене ако ми е потешко, значи базенов нешто не е добро. Да, значи спор базенов, ако влечам ми е полесно, значи добро базен. Тоа го осеќаме сите, значи влагаме во Ниш, базенот одличен. Влагам јас во Париз, базенот катастрофа. Мене за атлетика ми кажуваа, вика, тркачи не се свесни, ама го имаат истото чувство го имаат, ама треба да отидеш на пример на стадион на 2800 и ќе осетиш дека воздухот различно сигурно текочи, односно не текочи. Затоа што е на хартија поредок е воздухот. На 2800 надморска висина. Да, на пример Мексико. Тоа менува добро. Да, ама не зборам за тркачот, ќе го осети воздухот дека различно му влијае додека трча. Ама тоа се знае на надморски висини дека е така. Да, ја не сум го осетил. Не знам ја тоа како функционира, ама се осеќа. Пак е затворен простор, вода, ако вода јеби га... не е исто човек. Не. Ама значи тоа си е... Да. Не ти е ни чудно. Не ми е ни чудно, а можам да влезам сега во било кој базина, кажам дали е добар, брз или спорен. Сега тоа спорен мене, сега некој прв пат ќе дојде таму на тој базен ќе му биде добро. Ама за Олимпијадата во Париз, базенот беше сигурно поспар. Тоа и се виде не само од мене. И тој кинезот после имаше интервју после Олимпијада. Вика, многу сум горд на себе што го бутнав светскиот рекорд за толку многу, дури во толку тежок базен. Сите признаваа дека базенот беше тежок. Значи, може да замислиш колку бутне во добар базен. Та тој кидел испод 46 човече. Тоа не се знае колку е. Рекордот е бутнат сега и нема го бутна никој. Што гаранција се става наредни 10 години, освен ако не си го бутна. А што хемијат пијат допинзи? Не знам нешто. Само не ми е јасно колку и да имаш допинг, треба да си стварно многу спремен да го направиш тоа. Па добро, вајда се. Трај да си луд во главата. За стотка збориме така, што ќе му види вчера стотка. За експлозивност му треба. Мора да е нешто анаболично. Мора да е некоја наболика. А за дугачки што треба? Епо. Епо што значи? Да не осеќаш болка се тие? Не. Кислород. С големен број на црвени крвни зрнца. Значи тоа. И крвта ти станува паста. И можеш си умреш затоа што крвта ти е паста станата, не тече. Толку многу има повеќе црвени крвни зрнца, како да додаваш прашак у крвта, и кога ќе стане густо, тоа се случува. Што збори? У тие златните доба на допингување, знаеш што прави, и намерно си ставаат аларми усред ноќ да се будат, оти ако продолжи да спие, пулсот ќе му падне под 30, под 22-3 отчукаја, ќе си застане крвта да тече и ќе си умре. И они се пукаат со Епо, кој тој билни. Ларс Амстронг е научник за ова, као он го има усовршено, вака треба. Ова збориме 10 години пред него. На него, на своја рука што се шибале. Пукале све живо и диво, иде на припреми, еме на припреми на 2800 некаде. Ем се пука Епо, му се зголемува пута 10 од бейслайн црвени крвни зрнца. Не осеќа болка, нема се кисели. Не се задишува. Ти пукаш ко ненормален, не ти се крева пулс, не се замараш. Не се замараш, ти можеш да... Вика, ја јам читавен куп биографии од велосипедисти допингувани. You are feeling like a racing horse. Као наредниот ден, вика, толку е ефектот јак. Ако денес сум можел да пукам, например, 45 на саат, 2 саата, 2-3 недели Епо, ово, оно, кој да е протоколот, не, ќе пукам па 45 на саат, ама не можам да престанам. 5 саат. 3, 4, 7, 10 саата, дај ми само да вода и гелчиња, нема да... Не го осеќам ефортот. Пичко, мате. Човек, и умирале успијање, му паѓа пулс 22, крв не тече, и си ставале аларми ко ретардирани, да се буди сред вечер, лјока, вода, нешто масира, движи вака, шета по собата, па се враќа да спие, па ќе стане, па иди вози. Тоа е за ендюранс, Епо. Епо. Ланс Амстронг ти е... Доктор. Се пукаме... Ама он го имал Ферари, како не, се пукаме, вади ја таа крв сега, тргни ја од мене, пакувај, замрзнувај, јас сум сега чист, нема проблем, 7-ма етапа на Тур де Франс, дај од тоа джусот малце, од крвта од тогаш, чуп. Така се шибај. И ги знаат границите колку се, он не лаже дека ја немам паднато на допинг тест. Он стварно нема. Ланс Амстронг нема, он 500 допинг контроли има поминато. Ама он ги знае до трета децимала праговите. И они си се мерат, и со тој Ферара, докторот, толку децилитри на вогр, и он е 0,1 под границата, так, сабајлето. Флиртува. Завршува етапа, јави му се, го чека Веспа, знае кај е финишот, Веспа го чека, врекичката, замрзната, па позади грб, приколка, чап-чап. Позади у патиката, шприцовите ги стават. Стегнам, свашта се има. Празено лименка, ќе ја скрши и ги уре, и ја фрла летата. Ти знаеш за ово? Сега се знае? Нямам појам. И поадно да не. Не знам за него, ама не знам за ова. Не знае за Епото, да. Не знае дека е до тоа. Гледај го многу добар. За ендюранс, за Епо е... Добар. Тоа плюс, не збориме тестостеронија и сива област е пейнкилерс. Тоа ми имаш ти кажано, тоа ли? Тромадоли, диазепами, оние валиуми, кој бе шлакнати 6 на сат, 4 сата да возиш 200 бајкови око те, кој шлакното адреналин over the roof, свакаш, нема. Он само да не го боли. Много е тоа нездраво за... Кој рече дека е ништо од ова не е здраво, бече? Многу ми е ретардирано жртвата. Конјски хромони ставаат. Сабече. Конјски хромони се кукаат и на крај, што вика, испод 0,01 границата и чисти се. И да негде... Боже, ти, например, си пробувал со сода бикарбона? Што не? За одма. Саш утре 20% боли на водот. Што со сода? На пола литро шише, на бидонче, тури една цела лажица сода бикарбона. И што подобро? Пролив 3 дена, ко прво да те предупредам, 3 дена пролив, ама на самиот workout ќе осетиш билдапот на млечната киселина може би 3 минути покасно од обично. Што збори? Зарачунај си ти колку репс ќе додадеш. Уи. И ај сега ти дам година дена експерименти да си ја најдеш дозата и да направиш адаптација на црева, на желудник, на сода бикарбона. Ова е легално? Тоа викам легално е. Легално и за тониче, пап, сода бикарбона денес 5, утре 6 грама, 7, за 3-4 недели ќе додам до 20 грама, го трпам без проблем, бета-аланин плюс, и наместо ме фати мене дзит лактатен на 12 минута, ќе ме фати на 18. Па ја за тие 4 минути отида конкуренција. Ова е легално, бе, човек? Ова е легално, да. Ова си е легално. Добро, може да го прават. Иди само пробај тоа кросфитери. Е, сега. Проливи малцама. Кој ти знаеш шолја после. Чека, ја друго сакам. Кога почнувате заедно со тренерот да забележувате очигледен раст у формата? Тоа беше во Ниш. Тоа беше голем отскок на даска беше во Ниш. А пред тоа јас константно од година у година се со план, ја константно си подобрам времења. Само е прва сезона да не ги подобрам сите времења. Подобрев ја на 400 од лани пак 2 секунди. Сега не е толку како што е чеков, ама ја пак подобрев од лани. Секоја година и пак не е, да кажам, не е крајна година. Има и оваа година Ниш. Значи секоја година постепено. Нема ништо нагло, се постепено. Ти си линеарно, да, само значи, ниш некако изненади. Има и на телефон, мислам на телефон, на Google да најдеш, има и на страница swimming stats и таму си палиш и гледаш каков ти е прогресот. Мене ми е вака линијата права. Значи скрос ми е права, немам нешто горе, па доле, значи се ми е права. Сеава прва година така испадна, ама иначе стагнации сум немал, ова не е сега стагнација, него е полошо време еднаш. А стагнација сум нема. А подобро. Не, што една трка, не е дали олимпијади или ништо, една трка е што. Да, дали си неколку трки пак не е стагнација, има тоа зашто сега, не знам. Ќе видиме годинава како ќе испадне, пак не е крајна година. До декември има време. Да, викаш, ќе атакуваш нешто. Викам, сигурно. А кој порасна у висина, мислам физички? Не знам. На 12-13? Да, на 12-13, 7-8 пораснав и од тогаш помалце. А 7-8 веќе 4 години имаш за растење. Да. А така се у ширина ќе расте. Зашто коската у ширина? Па да, нека расте и висина. Ама пак немаше толку многу се порасна. Четврта или трета средно си? Трета. Епа задње лето е. Сега почна стори, па трета за четврта е задниот воз. Ако некој растат, некој не. Да. Ама ширина како да е ќе расте, за пливање ти треба. Да, многу важно. Сега почна трета средно. Да. Ми рече на физкултурно. Ти со втора средно на олимпијадата ти. Да. Човече, не ми влага у глава од преска, морам да се подсетувам, вака се штипнам дека си втора средно, трета средна си. И спомна, тора беше вонредно? Да. Прва одев цело време. И почна на крај проблеми ми прата, веќе дознавме дека за олимпијада сум 99%, ја морав да одам на тренинг, не можев да одам. Чекај, кој прави проблеми? Школата. Дека не идеш на часови? Да, дека ја по школа првите 3 часа, дека нас базенот ни отварало 7,5 или 7. Нас не ни го отварат пора, нас треба ни го отварат базенот по правило 5,5. Тоаш најдобро се тренира, ама не ни го отварат. Јас сега ќе одам на тренинг, ќе се зажам 3 сати. Како еве најмалку 2 сати, ја губам 3 часа. И професорите после проблеми прават, нема оцена, нема. Ама ако си вонредно. А, или кога не беше, тогаш не го се. Вика, мајде со тренерот, значи готово, идам вонредно до олимпијада, па после ќе видам. И сега се пријавив за редове. И втора цела си ја одиш вонредно? Да. Сега почнав трета, сега сум редовен, ама ќе се преврлам сигурно вонреден, дека Како што знам, во школа нешто баш и не се учи, само седење и ништо не прави. Ја глупости прави. Малце да. пред да почнеме, малце го спомнавме, мене од секогаш малце болна точка ме било тоа непуштањето за тренинг. Како да има некој peer pressure од луѓе, од општеството, како некако долно те гледа. Види, не иде школа, таа што? Да, бе, саво, што не можеш да идеш на школа, мора ли вонредно, сваќаш? И мене секад ме болело тоа, бе, човек, како некој треба да иде вонредно. Ко прво, зашто е измислено? Да. Зашто уопште постои вонредно? И ако не постои за едниот што отишол на Олимпијада, за кој? Ever. Ама па никогаш немав прилика да видам како тоа стварно изгледа. И сега, што значи да си ти на вонредно? Усредно, кои се очекувањата на школото од тебе и ти према нив? Па, прво вонредно одат, сега во последните неколку години одат ученици што не им се оди во школа и се пријавуваат вонредно и затоа они мене така ме гледаат. Како не им се оди во школа? Па, така, не им се оди во школа и ќе се пријавуваат вонредно и ќе се колаат. Не може без причина. Може. Од трета и четврта може да се оди вонредно. Од што така сакам? Да, сега ти ќе напишеш во таа на лист, ќе напишеш морам да одам на тренинг, а јас не тренирам ништо, морам да одам на тренинг и дека потврда тренер нешто. Па нема. И сега фала богу дека мене професорите ќе ме гледаат така. Сега веќе не, сега веќе ме знаат. Се било да од Марс падна телате. Чао. Да, а пред тоа нема како да ме гледаат. И тоа дури тренерот таму ми предава. Ако не ми предаше таму тренерот, па таа не можам ни да замислам што ќе ми прави. А тренерот е професор таму? Да. Што предмет? Психомоторика и пливање. На физкултура? Да. Па добро бе, да. И пак правеа проблеми. Има некои професори што се, значи не може, например германски. Не го интересира? Да, не. Германски, да. Германски професорката мене ми омилена дека морам да научам германски и јас и она така си имаме договорено и сега пробувам да научам германски. Ама сега кога си вонредно, што значи тоа, колку често треба онака бар да се појавиш или подложиш на некој друг тип на испитување? Објасни ми како работи самото школство. Да, на секој 2 месеци има сесија. И сега ти од, не знам, лани имав 14 предмети, тие 14 предмети си ги делиш и можеш во една сесија да полагаш 3 предмети. И сега од октомври, како сум, декември... Цела книга или? Да. Тромесечијето? Сега, ја дека сум спортист и мене знаат како располагам со време, мене сега не ми даваат, например, спортски предмети, не ме бараат во сала, сега треба да се појавам. А некои предмети морам нешто да научам. Са македонски математика. Македонски математика морам тест. Македонски овие неколку предмети ми даваат неколку теми или лекции, научи, дојди и така си полагам. Слично на факултетски систем. Колоквиум за испит. Ти дојди само за сесиите и полагаш испит. Да, толку. Значи јас само полагам, завршувам и си одам. На твоја одговорност е во тоа време сепак дома да, читаш нешто, да. Сепак јас си доаѓам 2 недели или 5 или 3 или месец пред сесијата, мислам зависи кои предмети ми се. Ако ми се полабави 2 недели. А ќе отидеш до школа, да ги прашам професорите што како научам, они ми кажуваат, јас се спремам и си одам и си полагам. И сега више ти почна школска година, така? Ми почна. Редовно, како е? Редовно или па редовно се пријавив, ама уште не отидам во школа, дека сега треба ме префрлат пак вонредно заради тренизите. Прво да го видат, да прошата да, походници, да се да го запознат професорите. Да не биде кој е овој сега што бара. Добро, сега си трета, 2 години си поминал. Абе, стварно имаше некоја разлика после Олимпијада, вака да те препознаваат луѓе? Имал луѓе надвор ме застануваат, поддршка нешто, браво за Олимпијата, браво за настанот. Дека имаше многу и хейт коментари, па ми ги изборат, осте ги хейт коментарите на страна, еве ние те поддржуваме. Тоа бе, која дозна ти за тоа? Ја, па ја знаев и пред Олимпијада дека ќе биде тоа, дека па еве што му се деши на Дерковски. После Олимпијада го споплюкаа сегда. Дерковски кој? Филип Дерковски, олимпијецот пливање. Исто беше на 400 метри слободно. Оваа година? Не. Или... Токио. За претходната Олимпијада. И он заврши. Колку години имаше? 20. Да, 20. Добро. И него го испоплюкаа и дури да, значи стварно тоа безобразлук. Мислам и сите бевме свесни дека после Олимпијадата и мене ќе ми се деси. Да, ама ти имаш 16. Па да, што тоа беше. Ние за тоа бевме спремни онма на контра. Мислам не јас сама тие што работеа позади мене, беа спремни на тоа дека на 16 години како и да завршам, немаат право ми зборат. И можам да се добро, еве, завршува трката. Одиш и првиот пат мора... Палам Facebook. Гледам, значи палам... Не, некој ми прати, дека некој стајл стори, како ме брани, дека веќе некоја страница стајла. Okay. Да, они веќе стајли одма после трката. И некој, мој близок пријател, другар, он мама стајл на сторија, ме брани, ја го гледам сторита и гледам овде. Линкот. Палам линкот, гледам на Facebook коментари. За еден ден имаше 900 коментари. Све хејт? Не. Значи, хејт беа околу... Хејт према новинарите. 20 беа хејт, а овие другива се беа луѓе што да, ме бранат. Значи, 880 коментари беа се што ме бранат. Ама пак, избери... Ама тој е едниот да, трол. Глупо се изборат. Значи, и презимето ми го ругаат, па како сум тренирал, па зборат дека и времето што сум го испилал во Дубровник ми било наместено. Значи, тоа било фалсификат, не сум испилал толку. Не ми е тоа најдобро. Да бе, Дубровник ќе лажира за Македонија, сигурно за овако. Значи, а тоа надправи квалификацијски, кога бев се на мрата, баш зборавме тоа со водителот, како тоа со времето што кам врска времето Дубровника квалификацијски, омега табли, секако што треба, не може да и на сите се не се мести тоа на наши такмичења, не може да се намести. Ама има вали видеа веќе. Има и видеа се. Абе мало умен углата ти ќе му докажуваш на некој. Па не, прашањето ми е чудно. Тоа што не му треба тој факти. Не, на овој водител за водителот знаеше дека тоа го зборат, он веќе со мене збораше, он знаеше дека не е тоа точно. И он на мене сакаше да каже, да слуша, да објасни, да сите знаат како е, што како е дека. Убаво е што си бил некако пред време спремен од минатата Олимпијада, дека нашиот народ едноставно тоа прави. Прво лично не фаќам ништо здраво за готово, што и да ми кажат, јас знам, јас себе се мразев заради времето што го испилав и затоа што ми се деси, а не се мразев себе заради тоа што го збора. Ти да си испилал лично најдобро време, да, пак и пак последен да си бил, а ти државен рекорд може да си постигнеш. Да. И што ќе ти кажа? Ништо. Јас знаеш што се нервирам? Кај бевте вие на 16 години, ајде. Така си така кажам, кај. Викам, ајде, кај бе, шо прави? Дегени да ти. Свашта. Значи... А мене па, ова е 2000-та Олимпијада. Исто се збореше за некој, за атлетичар, само не ми текна изгледа. Даниела Кулеска 1500. Извини, Даниела, ако грешам, или Војнеска. Некоја атлетичарка беше на... Истава прича, истава. Мислиш, ние сме Америка, сега идеме таму, медали да жнееме на Олимпијади. И очекувањава, нема веза, ама јас тоаш имав Facebook акаунт. И исто вака, почна да серат. И тоа беше у време кога се замарав да одговарам. Мене, што сакав да пробам да доловам ја, на луѓе што така, без да размислат... седнува и критикува, мене беше, добро бе, дали се од цел памет мислиш дека он се разбуди са бајле? Мислам, сега тебе те користам пример, ова беше пред 24 години. Дали вие мислите дека детево се разбуди са бајле и реши на тркава за ваш инат да не истрача личен? Што ви е на вас, бе? Како? Ама нема да... После 20 години сватив ја дека ти се малоумен, не се објаснуваш. Ако ти 16 годишен ти е најдобар у моментот да го пратиш на Олимпијада, тоа... Шо му зборите него, бе? Дај ти е 20 годишни, дека и се 22, 24, да, пикот на пливањето треба. Не, кај нас на 18 години, веќе се пизени. Знам, ама викам, дај ти е вреги, шо 16 години има. Као на наредна дека има 20, премногу ќе биде млад. Као премногу ќе бидеш млад на следната Олимпијада. Значи Олимпијада бе на кај... Кај тој 20 годишниот ти, што ќе бидеш за 4? Зашо тие не се овакво? Тој, како си викаш еден сега, Марко ли беше кај Мацко, не знам. Што му го бутна на Мацко рекордот, после па не знам. Кај се тие деца беа добри, некои 20 на 2-3 години беа? Не знам. Сите се откажуваат на 20 години или причина ради школа, или причина ради стагнација, или мрза. Има стагнација ради нетренирање. Да, тоа сега го кажам, они ако не тренираат, ќе стагнираш. А на 18 години кај нас е веќе пензионери плюања. Веќе размислуваат, не, значи не и дова готово. Или школа, ако останало 22 да брка некој задњи воз, па не му успел за Олимпијада Вајлд карта. 22 не сме имали одамна. Сега имаме единствен пливач сениор над 20 години и тој не е единствен. Ветеран. Е, тој зашо не го пратија, например? Па, добро. Или тој беше на прошлата? Не, не беше на прошлата. Ја и он се бркавме пред Олимпијада кој диде. Сега ја отидов, ама пак единствен пливач над 20 години. Сега ти ако отидеш на редната здравје со норма, ќе имаме Вајлд карта за уште еден дојди. А, не. Или... Не. Имаш ти норма, имаш норма како што Вајлд карти. Готово. Па не знам за тоа. Тоа не знам ни за наредниот циклус дали ќе може. Да, тоа не се знае, ако фатиш. Вие имате норма на правиш. Кој вебе после што спиевте 4 години? Да, баш тоа го зборавме, ако ја фатам. Не сум сигурен. Не сум сигурен, ама онако фати 20 кој 28-ма? 8-ма. 32-ра нема Вајлд карти. Да, имале вие, немате норми, шкуве. А колко беше нормата за твоја дисциплина сега? 3,46. А 3,44 беше медалја. Сега, јас треба да сум минимум финале за да фатам норма. Аха. Човек, ти треба... Сега тоа не може на никој да му го објаси, зашто ја немам норма. А бе норма кога би имало, еве, од прилика. Колку беше за... Која беше пред тоа, Токио? За Токио не знам, ама пред тоа знам дека се прилика за 3, околу 30, околу на пола табела или нешто малце подобро, треба си за бе норма. Так, па добро, тоа е. Тоа е фер. Значи, треба си подобро. Тоа колку време би му дошло тоа 3.50 високо? 3.55.2, можеби. Не, 3.55 е многу. 3.52.3 треба да е норма. Па добро, ти бркаше испод 4.3.55. Да, мене пак ми иза бе норма рано. Да, ама за нареден циклус сега викаа дека нормите сега треба денуева се објават, викаа дека нормите ќе бидат сега вратени у нормала. Сега и да е 3.50 пак е многу по-нормално и по-реално него 3.46. Да знаеш што бркаш 3.46, значи знам дека бркам финале. Значи треба малце златна медаља на Олимпијада да се. Значи не се знае ако си у финале веќе може медаља земеш. И од која година ќе ти се важи нормата на пример на официјално првенство? Само олимписка година. Само олимписка? Надпреварувачка сезона. На пример на Светско 27-8. Може и порано. Ако сега има 26-та, ако има Светско и ти ќе фатиш норма, можеш да идеш. Ти важи така валидно? Да. Има стоева тоа во Фина, стојат пливачи што веќе имаат фатено норма. Колку е многу 2 години. А тебе ќе ти важи. Мене ќе ми важи дека имам норма немаш друг, затоа што нема на американците ништо не. А на американците ништо. Затоа се збунив. На нив ништо не им значи. Ако имаш 26, 27, 8, да, тоа они не имаат норми, кај нив норми, те се за трајалс. А и тебе не би ти значило ако меѓувреме друг фати норма. Македонец. Ако фати друг норма идеме 20-та. Тоа е добро. Еден ако фати норма може. Ама не у иста дисциплина. И у иста. Ако имаме, да, така. Сега може 20 највеќе, сега тројца. Епа, Фелпс локте како плива? По 20 за дисциплина. Ама има други квоти за Америка, колку може да пушти пливачи и други квоти. А, Кина што збореше. Сакаш, не знам кои се правилата. Во сите држави спортот валјда колку е на држава. Значи, во секоја држава 20 пливачи од една дисциплина. Може да. На пример во четвртото крал машко и уште едно машко се во таа дисциплина. А ти конкуренција за твојата дисциплина немаш предпоставам. Другиот од дете што бевте пата која дисциплина? Градно, 200 градно. Тоа е најголемата дисциплина во градно. Тоа е 200 градно. Така. Значи немав му опште ривалство. И сега уште еден имаме, тој е спринтер. И тој исто ми е конкурентен, ама пак он не плива. Супер, ако фати си норма, тоа е најдобро нешто што може да се деси на нас, за Македонија. А конкурентни се другиве деца, како мислам? Па, има помале 2008 што стварно тренираат еве со мене, спаринг партнери, тие стварно верувам, ама ако вие постариве се 2008. Да, 2008, значи сите се сеќавам што прави. Роден е 2008. Сите сме фатени сега после моја олимпијада, тренерот не фати се строго, нема ни забушавање, ништо. Па браво бе, зашто не треба да. Ние ќе влеземе во 5:15 на тренинг, казна, следниот ден плакаш. Нема. Дека нас тренерот ни прави, сега тие што сме сериозни, не плакаме ништо на арена. Дека знае како е, базен плакаме 100 евра месечно. Идам на тренинг. Сега он има направено нешто за да стварно идеме на тренинг, што сакаме. Ама ако не го слушаш. Чекај, на базенот е 100 евра. На базенот е 100 евра месечно. Што збориш? Толку. Ја имам 10 тренинга во неделата, а 24 влеза се 3000 нешто денари. Ја морам два пати ја ставам во месецот да се... Ова е со тродупли попуст. Да. И ти од кога би почнал, мислам, нормално од Day One за наредна олимпијада, ама тренажно тоа дали ќе изгледа се повише волумен. Шо ако, например, од сега почнеш, крвнички 4 години. Се знам дека е тоа многу тешко Не, тоа сигурно ќе е тешко, па тоа така и кида. Има циклуси, се ми јасно тоа. Ама сега за тоа постепено соди, а за олимпијадата се сиде со тек на тревадите. Сега следна година имам светско јуниорско. Сега тоа ти е. Тоа ми е. Олимпијадата е таму, олимпијадата има време. Ја ако се спремам за европско и светско јуниорско, веќе сум најспремен за олимпијадата. Така. И кога ќе ги надминам веќе тие надпревари, дека следна година ми е последен надпревар за јуниор, после сум веќе ги факам сениорските. Пак сум мала, мала. Зашто те прашувам, што Фелпс кога беше најакото, баш многу го пратев и него, и ја активно тренирав све, и Мацко се спремаше за олимпијада и бев у пливање. Со Чавич седевме у Делфуфо тука на пошта, беше дојден, значи ептен. Станав у 4,5 сабеле, трката да му гледам на Чавич, со Фелпс, Делфин, со пипањето, да, значи ја да гледам пливање, немам поврзан, не знам пливам што се. Е сега на Фелпс изјавите беа дека 8 години мислам, не, 4 години. До 2008. Да. Од Атина до вакво нема ден пропуст. Да, нема, он беше стварно само за олимпијада, ни светски, јуниорски. Не одеше нема ништо, нема. Ја гледам, он има највеќи успех во олимпијада и највеќа медали он на светско. Тоа е најодликуван олимпиец во историјата, мислам дека. 27, колку? 28. Значи он нема светско првенство, тук тек неколку медали, а на олимпијада него се беше за олимпијада. Светско јуниорско не знам дали бил. Епа тоа, светско јуниорско не знам дали бил. Него му беше целото олимпијади и дека он се фати 16 години. Финале, па следната медалја, па медалја. Он 208 недели без престан, без пауза. Да. Како психопат е. Тоа е стварно. Затоа еден и единствен. 8 од 8. Да. Со исхраните тие со си ги гледал? По 10-12 калории. 12 калории. Да. Е такво нешто се тоа се ми е јасно дека е Фелпс, дека Америка држава стои спонзори, нас им ги прават. Нема врска ако дали нешто слично имате као замисла или ти дали знаеш што те чека тебе од аспект на товар и колку е тоа не е играчка сакам да кажам. Не е играчка. Па сега дали си свесен ме прашај? Свесен сум многу. Ја само 2 месеци така што ги живеев. Мене не можам да кажам дека ми сметаш. Ја многу уживав во тоа дека ја ќе отидам на тренинг, исплам многу добар тренинг. Ја после 2 дена сум среќен заради тој тренинг. А така да правам 4 години да уживам ми е многу убаво. Ја пливање, сакам да уживам, не сакам ништо ми биде. Не се због ти са плочки да гледаш. Е тоа е малку проблем. Таа плочките ми се проблем. Ама нема. А се слушалици ви направи водопор или не прави? Не користиме таа ништо. Нема ништо така. Мислам слушалици да си слушаш. Да, тоа рекреативно вака на страна слушаш тренерот, па уствари да ти вие имате таква работа. Сега има и наочари со дисплејче, пејсови и све. Да. Ама тоа не користиме. Да. Иначе има и тоа. Триатлонциве тоа. Да, триатлонциве тоа го користат. Сите прототипи они прави. И браво да. Тоа е многу јако, да. А зашто само 2 месеца пред олимпијада се справивте така? Па дека немав време. Ја имав 100 надпревари. Јас до олимпијада морав секој надпревар да одам за да сум сигурен дека ќе одам до олимпијада. А собираше бодови. Да, не собирав бодови, него морав да си го задржам моето прво место. За секој случај. Тоа. Да, тоа. Бодови во државата собира. Да, значи ја морав секој надпревар. На секој 2 месеци јас се справам за друг надпревар. Имав милион тейпери пред олимпијада. Да, пред надпревар. И јас 2 месеци се испукав скрос ни без тейпер, ни без ништо и на крај испадна. Мислам дека тоа и си влече од страна. И мислиш дека тоа можеби да е причина? Тоа е сигурно. Дека толку надпревари во овие неколку месеци намислено во претходната цела година. Тоа се многу надпревари. Дека како дет, овој лани, оваа сезона, ја морам да додам од најмалиот европски надпревар и светски за мене до најголемиот. И јас морам да додам на комен куп што ми е мене престижно, морам да додам на светско јуниорско со 18 години, морам да додам на европско сениорско, морам да додам светско сениорско. Да, ти таа заебанци имаш. Да. У 16, у 17, у 18. Се. И баш тоа се збораа тренерите лани. Сениорски. Ни направија мајчки од федерација, јас се облакам и не се облакам здравје. До следна година. Секој надпревар. А конкуренција вака на тренинг што играш спаринг партнери имаш како здрава. Сега у последно време има. Туркаат малку. Да те победи на некој тренинг се изнервираш. А тоа на ме победи на некој тренинг нема, ама имам некој што пази мене. Ама сега на пример што бев со Мици на припреми, тоа беше врв. Значи прв пат доживеав некој да ми бега на тренинзи. Мици е бугарот? Мици на бугарот, да. Што си му бил близко. Да, и тоа е најдобро чувство кога пробаш да бркаш некој. Ама така се напредува. Така се напредува. Така одиш на школа. А јас такво нешто немам доживено. Сега знам дека сите позади мене ги влечам, а јас од зидот се. Е, они напредуваат ради тебе. Да. а ти може, не да може да стагнираш заред. Да. Зашто нема да турнаш плюс екстра. Да. А тој бугарот те влече и ти даваш максимум така. Да, па затоа на тренинзи, ја одма подобра форма. Он има, он е 2005. Значи има 19 години, 2 години после. Значи помалетен, он веќе е израстен. Да, да. 19, не си толку израстен, но ама го завршил и оној тестостеронскиот буст го има завршен. Тебе допрва те чека. Ти наредни 2 години ќе експлодираш, човек. Да, значи јас сум спремен сега овие неколку години да умрам за плевање. Ја колку е тоа, фокусот е LA. Да, значи LA сигурно и после тоа. Ја на 20 пак сум млад. Не си млад, премногу си млад. Значи имаш олимпијада што на 30 години измат медали. А нас на 18 да чукнам години ве за 16, значи 32 сум 32, ти 5 олимпијади имаш. Та не урочам. Некој со ноли за една. Нели ендюранс подолги ве стази, кога си постар ти одговара, ама тоа е па за маратонско. Е, не знам со пливање онако за. Да, исто, значи за маратони годишни имаш од твоја така догора, зашто имаш и во пливање. И во 50 имаше 50 стотка и 50. Значи 1500 можам да замислам како и 33-4 па за тоа би бил у доста. Во пливање нема, ама не знам за пливање. Спринт и 50 стотки зема жена од Шведска, 30 години. Значи злата, 2 злата. Прв пат на олимпијада зема 2 злата. Е, сега, има еден интересен момент, и ова е факт, и теме може чудно ќе ти звучи. Една причина зошто нема да видиш елитен пливач на 35 години, а атлетичар ќе видиш, е затоа што до 35 години атлетичаров се има повредено 20 пати. А има паузи? Се има повредено да мора да паузира. А и самиот спорт е, нели, импакт спорт, има удари и трошењето, колена, и рикаверито, динамиката на трошење и опоравок е различен, а со пливачите е некако многу по непрекинато волумен, интенсити, олабави. Волумен, интенсити, олабави. Да, и во пливањето шансите да се повредиш се помали. Тоа е стварно. И ментал бърнаут побрзо ќе доживее Пливачот. Па да ги нема. Затоа што нема да доживее повреда и сега месец дена да не пливам. Да. Мора присилно, кој што зборевме на почеток на епизода, мора присилно тренерот да му каже месец дена вода да не видиш. Да. Атлетичар тоа на 2-3 сезони обавезно го фаќа. И него му се враќа гладта. На секој 2-3 години он си го ресе. Има многу. Да се осеќаш ти недокажан, недоразвиен, а да не се повредев, па се нервираш, па депресии, па назад глад, па ајде од поново. И тоа те одржава. Те одржава и дури физиолошки, анатомски, као и подобро е. Па ова не е добро да го прават вештачки, мам. Па тука пливање, ако нешто може да те зезне, тоа е психата. Значи, ако нешто се паѓа, тоа пливање. Психата е ужасна, дека ти треба пливаш цела година, нема да се повредиш. Што кој како пливање тешко да се повреди, се освен рамото, ама тоа се има зашто, ако не се заграш. Претераш нешто волумен, многу нагло да од 10 сата, наредна нела 20 да пливаш, така. Ами да, шика да не се загреш. Да не се загреш, готово, рамото, пливање посебно. Психата највише паѓа. Тоа е најизезното кај нас. Оче е монотоно? Да. Значи и гледам плочките истите, да, и плюс, значи не знам, тоа е едноставно кај нас пливачите многу често гледам и пливачи цело време стагнираат ради психа. Ки исплива еден лани фати норма 2005 годиште за олимпијадава, оваа олимпијада значи исплива многу слабо. Многу како слабо. Има ли некои алатки решенија тоа да се подобри? Психолог и сам со себе. Психолог и сам со себе, ако сам не си помогнеш некако со тоа. Сега имаш ти психолог, ама ако не ќе да го слушаш, што ако не џабе одиш, не џабе одиш, тоа е фрлепат. Тоа е зедната. Имаш психолог спортски? Сега ќе почнам со психолог спортски после олимпијада. Ако пред тоа одев, ама нешто помалку и таа ми рече дека како мал бев психички најспремен од сите, затоа и пливав. Ама како значи најспремен? Значи ја трпиш болка или трпам болка и плюс што треба се направи се прави. Како мал беше мана што на секој 2 недели бев болен. Астматичар сум и ностоп тоа си влечеше. И нема бронхопневмонија. Ама ја сакав да пливам и болен надпред значи ги љубам сите. И така цело време. Тој рекорд што го бутнав, бев болен. Маратони што јам пливано мали, се болен бев со двајка завршам, малку допливам, ама како растам сега поголеми проблеми, поголем притисок и сега мислам дека е редно се почне со психолог. Да, и тоа 16. Тогаш на 13-12 години ни притисок не сум имал, него сум уживал. Ама и не разбира и психолог да си. Да. Не го разбира што се кад он да ти каже не може да го сваќаш што ти збори, чара збори. Сега таман си право време беше. Сега право време, да, и мислам дека многу добра ќе има техники. Бате, ќе се насочи медитација ќе прве се смириш пред трка, зашто тоа е одефи на йога, на да не ти се деси тоа што се десило да си сечат нозете, многу е битно си у моментот таму. Многу чудно чувство, да. Многу е полесно се каже, не да се направи, тоа се разбере. Се прави аз паметен. Не знам како е на Олимпијада дојдеш, али сигурно има вежби оние како се каже како мантра, да го повториш во моментот. Да, мантри. Да ти извади. Да. Има, зашто овие UFC борци едно и други да, пратаме, што многу притисок, се тепаш пред цел свет. Да. И може да те угаса тука и дајш тој сам да не го доживеа, деме. И се како да излезе од тој момент, има како со збор или со нешто, има техники сигурно. Имаш мантри, имаш алтер его, можеш да правиш. Како би со Black Mamba. Да, има многу спортска психологија техники. Ќе почнеш на психолог или спортски психолог? Спортски психолог. Има спортски? Кај нас има. Заборев која се вика сега. Ама кај неја ќе почнам, женско е. Ја знам. Да, епа кај неја ќе почнам. Таа една е важака. Ја знам од Огнен, Стојановски кошаркарите репрезентации. Да, и со ракометарите беше, и со кошаркарите беше. И кај неја ќе почнам, мислам дека многу супер ќе ми да. Па сигурно. И оди редовно. Ке си одам, па си има тоа термини. Она ќе ми каже дојди, а морам да дам. Сакам никем. Да, ама не се прави паметен. Да. Што ќе ти каже, тоа е прво да. Види, не е како класична терапија, ќе отидат во три пати, неколку техники, после некој месец, некој време не треба да оди сега, после по потреба. Да. Не. Прво на почеток нели си има и си идеш редовно и после тоа по потреба. Да, бе. Види, таа ти е добра и зашто види и приватен живот ван тоа има и пливање и другари и се таа возраста многу глупа возраст, глупа мислам на зашо е најтешка работа на света си професионален спортист, многу пипави години со. Да. Сите што сме пропаднале за мене збор. Тука сме ајбале работата. Тргнеш по лошиот пат. Нема, тоа е друштвото. Мангупи сакате да се правите ова она и тоа. Ај се Олимпијада беше. Не. Таа луѓето што зборате не. Дебил сум, не искачам, не пијам, не ме замарете. Знам како прагаат тие луѓе, знам како прагаат други. За тоа не можев да го објаснам на луѓе што пишуваат хит коментари, они не знаат. Не треба да го објасниш. Ја на 16 години, значи со друштвото ме забораиле друштвото. Никој не може да те разбере, да знаеш. Никој не бил у твојата позиција, ти си еден. Еден од еден у Македонија си. И никој не може да те разбере, не бара. Не може. Чекај, стварно како ти е у друштво те разбираат, како... Тоа што реков, после ниш веќе кога знаев за Олимпијада, ја пишав таму, значи сега не ме барајте, нареден период, ја може ќе барам некој ден за кафе, ама вака за искачење, толку. Гливање, групи и се, значи... И окей беа. Не, па сите беа окей, сега... Сега оди на Олимпијада, ќе била некој сега да те заева, ајде да пиеме, ти кажат. Да, мислам сега пак... Нека сака да дојгам со ниф, ама не може. Знаат зашто е тоа. Добро, и ти сакаш исто, тоа е супер е тоа, ама тоа е многу важно, да не се другарите дегени. А имам и девојка и ме поддржува цело време, она тренира со мене и тоа е многу добро. Секогаш го разбира патот. Ми го разбира патот и знае како што правам секој ден и немаме тера да искачам со неа. Сега она може ќе си искочи некој ден, ама така знае како. Ама можам да кажам дека да нема аспирации да биде олимпијка. Прав про си, човече, прав про. Не знам, вајда викам, не знам. Не знам. Ако има, да, добро. Ама пак. Многу ми звучи како вистински про. Или го е зрело на 16 години. Мислам дека... Аз на мене кај ми отиде патот и моите размислувања тогаш, па после course correction сум правил. Да, и после ме е многу добро ако имаш некој покрај себе што го прави истото со тебе. Да бев сам, знам дека бак ќе беше потешко. Сега со моите нешто, ама пак моите родители, девојка или другар не е исто. Различно. Тоа е твоите се твоите, тоа е дома, фамилијата, ова е приватно. Нормално да го женски, да ги другари, скачање, дружби, шетање, ова све е тоа нормално. Али твојата цел е уникатна и единствена во историјата на оваа држава, немало така. И сега тој си. Сега можам да го кажам. You are the chosen one. Да. Сега сакал некој, тоа е. Да. Сега твојот пат уникатен и различен. И И добро е што така. И тоа е окей. Да. А и чим ја до сега сум чукаш главата, да. Сега чим до сега сум издржал овие работи што друштвото ме терале ги правам, не сум ги правил. Сега знам дека за понатака сум спремен. Ништо не пропушташ. Ништо не пропуштам. Да, знам. Значи ти кажам, ништо не пропушташ. Голема 5-6 смешни причи што се кажувате, голема работа. Да. Живееш без тие, не се замари. Нити па криво ќе ти биде некад живот. Мене на оној ДНК тестот ми текна па за нутриционистот што ти го правил. И у која категорија те сместија? Оние месождери, не месождери, објасни ми малце. Јадам месо, значи, вака, таа ДНК ми викам, значи, според се што има во храната, што смеам, колку смеам, кои витамини ми фалат во мене, што треба да додадам, што треба да задржам, што треба да намалам. Например, мене ми беше слаб B12. Ми кажа B12 мораш да конзумираш и преку храна и преку суплементација. Фолна киселина не смеам. Тоа, например, мене му убивало. А фолна киселина има во многу работи. Са фолна киселина мене ми прави на тренинг да не можам уопште да мрднам. Дај пример, кај се наоѓаше тоа уште? Во билдап, во плазма еве има, да. Значи во многу там работи што случајно како фолна киселина се наоѓа. Исто така шекерот. Шекерот мене ми прави најголем проблем. Кај сите прави ендуранс, а? Да, шекерот мене ми прави преголем проблем. Ама збориш комплексниот оној или рафинирано што? Свет му прави шекер. Проблем. Шекер. Општо шекер. И како и да е шекер. Јас смеам да примам до 38 грама дневно шекер на ден. Дали е овоше, дали не е важно? Не, овоше мислам дека смеам. Ама што ова другова... Да, например, бисквити да јадам, тоа има 50 грама шекер во 2 и ја не смеам. Тоа никако. 38 грама на тоа, одма се закиселувам, не можам... Прагот ти е толку. Да. Има инсулин сензитивити и на тоа му е прагот. И тоа максимум можам толку. Ако имам се под тоа е многу подобро. Ја пред Олимпијада имав 0. Немав шекери, освен оваше, ништо. Над тоа има преголеми спајкови, јасно? Фет, сторич, свашта. Ја тоа не го знаев, например. Јас благо пред тоа тестот, обожавав да јадам. И тој тест се прави еднаш кај тоа е, како ти е, како оној Гери Брека на Дейна Уајче, што го прават еднаш. Има неколку фирми такви. И 600 $и плаќаш еднаш. Еве толку беше, тоа е 600, сега може да постапам. Ти праќаш кит еден, да, кит. Плюкаш нешто, правиш ово, брцкаш од... Да, тука го праќаш и цела кита. Генетски е за тоа, да. Тоа е многу добро. Да, 100 страни имаш да читаш, све за тебе. Многу јако, да. И е уникатно за тебе, добро што еднаш да секојаш. И се тачно знаеш за тебе што ти одговара. Да, значи не е тоа како суплементација баш да ти кажеш што даеш дуручок, ручак, вечер, него ти кажеш што ти фали и што ти смета. Тоа е многу добро тоа таа. Многу зашо луѓе на своја рака, ај љадарка витамин С, Д, комплекс, ЗА, што ева пак се разболува. Ти имаш вишок тоа, го мочаш џабе ти. Да, може некој генетички има витамин С, па не му треба уопште. И тие се многу добри баш за суплементација за витамини. Што ти имаш недостатоци, луѓе невидени разлики осеќаат. Осети ти онака. Да, тоа нагло и со мускулна маса, енергија и посвеш си од сабаља стануваш, многу си посвеш, а не пред тоа си јадел благо или не знам. За вечера нешто и сабаља стануваш и ужасен. Bloating цело време тоа кој јако открив. И стомакот дека па ти треба живееш без гасови у себе 24/7. Да, бе, да. А, и многу е, тоа треба... Ај, многу е по-суптилно. Луѓе знаат, шекер, ова, ама едно ниво по-длабоко да навлезеш, огромна вредност имаат тие прагови да ги дознаеш. Само, и тоа е многу прецизно. Да. И во пракса, ако ќе почнеш да си го применуваш, стварно е life-changing, ти да знаеш дека 38 грама шекер, окей си. 39 готово. И стварно е така. Ти можеш 37 да изедеш, окей, 39 ништо. Замисли колку процент од народ шета без да си ги знае праговите. 99, а разлика од ден и ноќ може да му е пола залак. Да. Пола залак. Ти можеш така. 3 наполитанки никому ништо, четвртата ајде инсулин, ти се лепело, мене на газовите многу ми се лепи, мене на цицките ми се лепи, а бе до залак може да биде разлика. Баш. Ја овие ствари, тоа е добро и за секој човек да се направи. Мене например им кажи на моите што треба да се пазам и ја и они дека исти гени. Сега прилика тука негде са канцероген. Значи све, мора да се пазиш од канцер и ти кажува според искрана, според суплементација што да пазиш. Тоа е многу добро. Затоа и life saving е тоа. Да, тоа не само за спорт што ти помага, не ти помага за се во животот. Тат нема да вечно да си пливач. Браво. Да. Годините те стигнат. Да. Браво, ова е многу убаво што кажа. Тоа за секој важи, нема врска спортиста. Значи може да се направи од Македонија, ќе ми пратат, а? Да, па ќе направив тука во Македонија. Мене ми го пратија преку пошта. Колку време се чека да го враќаш? Сега месец дена сигурно. Сега ќе стигне кај неа пак уште 2 недели. И дуродат таму си во лабораторија со кодови, не си со име, и сега да, они таму испитуваат и може за 2 месеци се заврши. Ама толку, $6 еднаш чао приот. Еднаш плакаш и толку. Сега ти можеш да си додаваш цело време, сега си платиш. Ќе повториш за 2-3 години, ќе повториш. Да, се дешаваат промени, се дешаваат. Ти можеш да го 16 години. На генетско ниво се дешаваат промени. Тебе? Да, може да смени толеранција, може да смени прагот. Не само тоа, него тоа што ми фалело, можам да видам до кај сум, да не сум претерал, па да те намалам. Многу работи влијаат во тоа. Не е само ДНК. Да. Не е само ДНК, они и други ствари анализираат. Са не знам кој точно те си, има еден што има и со боцка. Значи, ова е само плунка. Ова е само плунка. Да, има таков свајп, со како со чепкалка, ама има и со онакво едно како так автоматски се боцнува, зима, го пакуваш вакуумче. Чао привет. И ти е исто од тоа крвчето МДНК, ама М и на самата крв некоја анализа, ензими, знаеш, разни такви ствари, флората, има и такви. Сега да не биде многу гадно, ама од столица, да, примероче, што ти е флора, фауна, црева, ово, оно, свашто секако има. Така и нас мислам да га прават. Сам да кажам, овие што можеш да си ги нарачаш пакети, од сите овие имам видено да можеш да си нарачаш пакет, си го направиш дома, го праќаш назад и ќе ти вратат. Така ја го направив, ми го пратија и отидов во лабораторија. Ради витамините би го направиш. Тоа е исто многу јако. Друго да не заборам, Мартин која беше, раскажуваше нели за професионални клубови во Србија, па нели тренирал со тие беа вештачки, не вештачки. Чавич се врати, Крагуевац градот му даде базен. Крагуевац мислам беше, не се сеќавам. Да, така. Крагуевац му даде базен, го зема Хигл, на Наджа Хигл брати, што ја тренираше незе 2009 мислам европски шампион во Рим беше 200 прсно. Добро. Ја направи сестра му европски шампион, буквално у Крагуевац. А Хигл, не се сеќавам како се викаше, Хигл име презиме. Маджари се мислам па потекло, унгарци. На Наджа брати беше он за прсно и за овие дугачки стази. Чавич беше тука као надзор и главен. Има, како се викаше, многу јако име имаше, Делицио Даналицио Донателио, како беше некако кондиционен. Аха. Кикбокс, едно друго, на Чавич му бил во Америка. Да. Него го донеси и уште еден спринтерски тренер, мислам дека има. И Мацко со тој Чаба и уште некои вежбаа тоа. Други беа како вештачки камп создаден. Ама зборот ми е, али беа тоа. Некој финансира, да бе, собрана про група, да. И прашањето ми беше дали нешто слично. Ама вие беа импровизирана, не беа клуб сега, па клубот има традиција, па доаѓа тука. Значи тоа не постои. Не, Чавиш доаѓа, дајте ми базен, склапам. Прашањето ке ми беше дали си информиран за такви некои, ај бар во нашиве балкански кругови, Србија, Хрватска, кај што са за понатака збориме, кои се можностите така структурно некако апгрейд да се направи, да се отиде да се живее негде, да се фати друг тренер, цел респект за овој тренер, ама зборам, да, добра, некоја екипа, нешто што е по-сериозно финансирано. Да бе, тренинг партнерите. И што ќе ти овозможи, онака бар 2-3 години да не се замараш за глупости. Па сега дека сум уште со средно, па лека завршуваме четврта, а за факултет тоа одам сигурно во странство. Не е само до тренерот, тоа е самата група. Е така, тоа прашувам, да. Тренираат цело, сега имам 5 души што пливаат и побрзо и послабо од мене. Тоа највеќе ти треба да подобриш нешто. А во регионов нешто такво нема. За тоа Америка се кај нас, мислам, во светот се најдобри. Школа и спорт. Значи, идеалниот пат би бил после средно да фатиш некој факултет кој што има добра пливачка програма. Коледж NCH-ама? Да. Јас сакам мислам, сакам. Сакам да одам во Европа негде, дека според мене во Европа пливањето е поразвиено, дека во Америка имаат пливајќи колку сакаш. И сега они немаат ти посветат тебе толку внимание, како што некој ќе ти посвети тука кај нас или во Европа. А во Европа нема толку, сега има, пак се развиени, ама нема толку колку Америка. Сега отидам во Италија, Италија ќе имам пак 10 души, ама нема бидеме 100. Ама Италија има таков коледж систем, Италија. Епо, мислам дека има... за факултет нешто. Да, за факултет. А вака како што со Чавич, тоа мислам дека... Не, и тоа со Чавич беше веднаш. Ако да ова и поубава звучи, да, пар 4 години. Да, 4 години се осигурам со се, значи и пливање, спорт. Значи у Европа, мене прашањето ми е чисто онака од информација дали имаш чуено. Да. Во Европа си постои некаде да можеш како стипендирано да отидеш на база на пливачки резултати. Да, епа во Европа тоа е потешко. Во Европа не ти даваат фул стипендија. Во Европа може да ти дадат нешто стипендија, другото го плаќаш. Америка еве и сега починаат мелове ми праќаат за колеџи, значи во Америка ти фул scholarship. Значи си плаќаш, не си ти е платено. Епа има сега Чикаго, има... Ти стига, ти праќаат. Тоа имат, но тоа е свиминг стачи, сега... Било Олимпијада, бе. На сите им стигаат, си ставаш таму која година завршува со школа и ти праќаат. Не само мене и пливачи што знам од странство 2007 и да не биле на Олимпијада, они си барат, ама сега ти нема првиот да го прифатиш, сигурно си го бараш. Сега и во Америка има се и сешто. Така, во Америка има да отидеш, нив им требаш како подобар, ама не е тоа тоа, затоа сега ништо не се прифаќа да вие. Се прифаќа здравје. Тебе ти трета само здравје последната година негде на крај 2 месеци пред да се што највише ќе ти пратат резултати ќе имаш сигурно. Да, ама ја највише сакам Европа. Значи за Европа има, нема да е фул, нешто ќе биде и поредко ги има. Во Европа не е секој факултет. Ама најбитно што ми беше да дознам дека сепак постои некој што ќе те вреднува тебе на база на пливачките резултати, така ќе те прими. Колку ќе покрие со стипендија, ама битно знаеш дека си во околина оптимална, да не мора да му мислам ја 4 години дали узима олимписки со најлон ќе ме покрива или нема работи за нова година или сакаш на што сакам. Од спортски перформанс аспект ти да знаеш дека си ај не 4 абе една година да е со нула несигурности. Не може да се долови на македонец колку спортисту македонец не мисли на тренинг, мисли на глупости бе човече мисли. Мисли дали ќе му работи базенот бе Бог да чува. Ами на Становски, знаеш што ми кажу Лука Илко подпиша пред 100 години на Војдани на Огли. Како е таму брат? Супер е, само на кошарка треба да мислиш. Science fiction. Тоа нас ни е и многу е добро овде бе. Све ти е средно ти на кошарка мислиш. Даде кошаркар си на што да мислиш? Така даде. Дали има најлон, дали има грејење, дали отворил базен. Паѓа снег, ние идеме на стадион. Покриено нормално и наместо тренинг лопатите и копаја осмата лента цела 450 метра копаја со лопати за грејање бе за да истераш нешто делници на тартан иначе каде. Не тоа кај нас е посебно во Македонија проблем. Ај Балканов е веќе среден со ти мислиш што у Холандија копа снегови има сала бе. Сала климатизирана. Ти е запад, да не збореме, а Балканот е нешто упоследено неколку години. Ама фак е забав, Балканот. Само Македонија. Значи, нашот Балкан минус Македонија. Од спортистите, пливачите, олимпиците е бизнис. Значи, ја плаќам 100 евра месечно да одам на базен. Срамот. А не, ни зборевме за патувањата. Све од джеп ше дава. Да, тоа не збориме. Одам на Светско, си плаќам. Збориш првото светско, превоз, хотел, се. Значи ни ти праќаат се од. Знаеш ќе се тргнал од федерација. Епа тоа да така сам. Што? Не те примат, треба да пријави. Да, ама што има у федерацијата? Ништо. Нема по правило, треба да ни биде платено, не ни плаќа федерација, ни плаќа фина, бар за светско. Кај не се блокира на сметката 200.000 евра тоа. Уште па тоа е они ствари парите што треба ни ги дадат. Си стојат. Не си стојат, него ја пробуваат сметката да блокираат. И за неколку години здравја може ќе се блокира. Зошто? Ај да не те замарам со такви ствари. Ај. Зашто? Не знаев зашто. Дали некој пробал паралелна федерација да регистрира, оти така беше у атлетика. Па, значи има две федерации, мислам сега веќе нема, ама имаше две федерации. Пробаа, мислам, не сум сигурен. Бета пробуваа паралелно. Не беа. Не беа бета. Маленко и таа страна што се со него. А бета е сега, мислам, се знаеш и со човекот, не се од едната страна федерација. А порано беа поише. Скоро цел Карпаш беше од другата федерација. Олимписки една федерација. Имаме некажуване овие со сметките, со пројка, нереално. Джаве ти пушта пари, джаве нема. Не можеш се проклучиш. Имаше две федерации, Бориси и Олимписки. Така се поделевме. Некој од Борис е од наша страна, некој од Олимписки се од нивна страна. Доста од луѓе што не гледаат, може не име малце не пратат што збориме. Ние може сме го спомнале. Ја ќе пробам на кратко да доловам за каква глупост збориме. Да. Оти многу од луѓето нема да му се верува дека ова е проблем. А не може по вистина да. Постои атлетска, ја ќе зборам за атлетска, затоа што за неа знам со факти, да не ви се мешам упливање, ти потврди колку е слично. У мое време има атлетска федерација и таа е регистрирана во сите интернационални структури. Значи имаш Интернационални олимписки комитети, имаш интернационални атлетски федерации, кај што членуваат национални федерации, за да можеш да се пријавуваш по европски, по светски. Таа атлетска федерација е регистрирана како правно лице во нашата држава со соодветен даночен број и сметка у банка. Е фино, лепо. Други луѓе си одат у кај се у централен регистар, си пријавува правно лице, со истиот назив една запирка различна, си отвара даночен број банка сметка, си пушта мејл во Интернационалната федерација и таму им стигаат две апликации, оти таму треба рефрешна сезона од сезона. И овие од Интернационална, ало Македонија, грешка има или што, кај да ви пратиме пари? На едно од двете може сам. Сваќаш? Кај да ви пратиме пари? Боже. Ко прво, тие таму се изненадени, ова не ни се случило откако постои цивилизација. И со тоа се замара македонскиот спортист. Да, ја правам. И нормално дека блокира после. Не мора да блокира, он сака да дае пари и вика кај да ви пуштам бе луѓе. Кај да ви пуштам? Дур не, разчистите, не ви пуштам. Е, тоа се дешава, ова на кратко сакав за тие што не се упатени. Ја правев муабет со овие плевачи од што се дружам мојо годиште на преари и им кажувам какви проблеми имаме со федерација. Тие се крстат. Како тренираш ти плевање, ја би се откажал одма. И да платам толку и толку пари за надпревар, за да представам држава, нема шанси. Ти си луд, буквално така ми кажа. Федерацијата устари се влече на твојот грб. Да. Стварно, што те вози толку многу? Што те бутка? Успехот. Да. Решен сум дека сакам да успеам во пливање и значи не пари, тоа најмал проблем. Секој направам само за да успеам. Во идеалниот сон на таа визија како изгледа тој успех? Медалја на светско или на олимпијада. Тоа ми е онака успех што стварно ќе бидам задоволен. Или финале, некој финале, ама не медалја не. Медалја е тоа. Веќе ги помислив границите кај нас во Македонија за пливање, а сакам уште, ова не е ништо. И сега како ја ги поместувам границите, тие позади мене, сите ги поместуваме заедно. Тоа е многу добро, ова се нема десено од времето на маленко некој така да повлече нагло со времења. Сега вториот кај мене плива во држава 4:11. А пред тоа најдобар некој што беше, не беше ни близко, 4:20 плива неколку години поред. Ама и ти инспирираш серија на пливачи што се у тие дисциплини. Прво само тие што тренираат со мене. Ако ја идам напред, они идат по мене. Сега сакале неке, леки идат по мене. Ти си тој за нив што за тебе е бугарот. Да, така. Браво, ти си 16 години, јас сум 40 и у моментов сум инспириран. Значи браво и фала. Е, не го надари одресот, тоа е уште еден таков лик у нашава држава. Да, чекаме некој на очари за... Ти си, не ви гледам разлика у мајндсетот, некој на очари ќе даеш некад да закачиме. Да. Фала ти најмногу на свет за тоа што си. Нема проблем за тоа, сам за тоа сум тука. Браво. Фала ти што дојаш, што си кажа све и браво што не... Зашто други ги гледам ќе ви дам, чекај, не знам за наредната, него е... Не. Норма. Сите мислеа сега дека ќе се откажам после Олимпијада. Сега почигам одма со Олимпијада. Тоа само... Не... Кај нас е тоа традиција. Пука два ти е тебе сега. Да, кај нас тоа пливаш на Олимпијада и се откажат. Само држи, продолжи, тоа е тоа. Браво. Поздрав, дечки. Чао.